емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија. Добре дојдовте во редовното издание на емисијата Стадион заедно со вас. Денеска до 12 часот Столе Наумов. Тука со мене се и моите гости. Министрот за локална самоуправа Златко Перински, градоначалникот на Општина Центар Скопје Горан Герасимовски и Иван Јорданов, градоначалник на Општина Штип. Нашите наслови за денеска се локална самоуправа или партиска управа, отцепување на општините. Вие може да се јавувате, да пишувате на Facebook, на YouTube, на телефоните 032-397-707, 397-727, локал 104. Во текот на емисијата ќе слушнете интервју со градоначалникот на Карпош, Стефчо Јакимовски, кој што после Општина Струмица е следниот кој што најавува отцепување од ЗЕЛ, заедницата на единиците на локалната самоуправа. Господине Перински, добро утро, добар ден. Добро утро. Некако најатрактивно, најперспективно школа, односно факултет, излегува за да добиеш функција во оваа држава е факултетот за физичка култура, сега како се вика, факултет за физичко образование, спорт и здравје. На АНБ директорот има исто таков факултет, после тоа завршувал економски. Вие имате таков факултет, многу директори на училишта се со физичка култура, па имаме и градоначалници. Дали тоа е некое правило или на ДИВ ве учат да бидете поборбени, повеќе да гризете за да дојдете во ситуација да постигнете поголем успех во кариерата? Добро, најнапред благодарам за поканата, поздрав до слушателите и гледателите, наистина е пријатно во вашето студио. Е, ви се сложил дека тоа е предуслов, сепак станува збор за политички функции кои што треба да се мерат согласно перформансот кој што го давате како врз основа на тоа што ќе го сработите во вашиот мандат. Може би така се поклопило, навистина не знам зашто е тоа така, меѓутоа јас сум максимално посветен на што го работам во моментот и мислам дека врз основа на тоа треба да се мери успешност или неуспешност на мојот мандат. Ако гледаме фамилијарно семено, не ви е чудна или страна средината во радио, во телевизија? Вашиот чичко беше познат афористичар Бошко Перински, така со Карадак пишува книги, работеше во Македонската радио телевизија. Сте биле така со него, ве носил некој во МРТВ? Не сум имал прилика во МРТВ со него да бидам, иако секогаш кога ќе влезам во Македонската радио телевизија, прво прашање е што ти е Бошко Перински, еве зубаво да го спомнеме. Но имав прилика многу да се дружиме заедно во село Лазарополе, каде што имавме куќи, тоест имаме куќи. И имаше што да се слушни и научи од тој човек. Бевте директор на Борис Трајковски. Тоа го личи физичка култура, спортски центар. Бевте после тоа во водовод, а инаку се бавите вашиот бизнис приватно е поврзан со матични клетки, регионален и европски проект. Во водовод, која бевте, беше една од така почестите изјави на градоначалничката Данела, дека вие сте еден од најперспективните, најамбициозните и најактивните директори на тоа јавно предпријатие. После тоа, кога, што би рекле, штипјани, ја да сипавте, ја растуривте калимерата, почнате да фрлате дрвје и камења еден против друг. Зошто сега се плашите од Данела? Зошто заради Данела, тоа е впечатокот, заради Данела го казнувате цело Скопје, ги казнувате граѓаните? Затоа што вашиот наратив е дека таа ненаменски ги троши парите кои што треба, например, да се користат за автобуси, кои што треба да се користат за инфраструктура, и се плашите дека недомакински ќе ги потроши вие пари ако ги дадете. Меѓутоа, суштината на целиот овој проект, основниот столб, е надзорот, дека ќе бидат строго наменски и дека не може да се трошат за било која друга основа. Од тој аспект, зошто тогаш град Скопје не ви добил пари? Прво, не можам да се согласам дека се плашиме ниту од Данела, ниту од некој друг, затоа што знаеме што збориме и знаеме што правиме и оно што го правиме го работиме во рамки на можностите на централниот буџет, но и се трудиме и инсистираме сето тоа да биде спроведено согласно постојните законски решенија. А не можам исто така да се сложам дека го казнуваме Скопје, затоа што во рамки на Скопје функционираат 10 локални самоуправи кои што активно партиципираа во овој јавен повик и добија средства. Мислам дека скоро и сите локални, да, не мислам, него сите локални самоуправи во рамки на
градот Скопје добија средства. Мислам дека проблемот во градот Скопје и менеджментот на градот Скопје е апсолвирано прашање. Ја неколку пати тоа го говорам, не е еден проблем во градот Скопје, туку системски е дерогиран во моментот градот и навистина ќе треба системски пристап во решавањето на проблемите. Ќе се согласите со мене столе дека градот Скопје пуца по сите шавови. Имаме проблеми со јавниот превоз, имаме проблеми со одлагањето на комуналниот отпад, имаме проблеми со зеленилото, кое што веќе не е зеленило во градот Скопје, имаме проблеми со дрисла, сега гледаме и актуелниот проблем со зоолошка. Едноставно не може а да не се признае дека нормалното функционирање во рамки на градот Скопје е загрозено на сите основи и дека следната година ќе треба да се понуди системско решение за надминување на овие проекти. Едноставно, проектите со кои што Данела и градот Скопје, се извинам, граничничката и градот Скопје аплицираше, во голем дел се однесуваа на набавка на основни средства за јавните комунални предпријатија за кои што не беше ни наменет повикот. Повикот беше наменет за капитална инфраструктура која што би требала да се реализира, согледувајќи ги можностите на буџетите на локалните самоуправи. Тоест, оние проекти за кои што не се доволни буџетите во рамки на локалните самоуправи да се покријат тие поголеми инфраструктурни проекти од страна на централниот буџет. Тоа беше... Што значи тоа? Ако бараше за бас рапи системот или ако бараше за набавка на автобуси или ако бараше за... Бараше за автобуси, извинете, прекинав, но бараше. Да. Но тоа се набавка на основни средства. Не, тоа е капитален проект. Е капитален проект, но е, но се основни средства за предпријатијата. Ние збориме за капитална инфраструктура. Водоводи, улици, патишта, канализации, подобрување на условите во рамки на школи, на образовниот систем и така натаму. А водоводите нели се работа на општините, а не на град Скопје? Герасимовски? Зависи каде се гради водоводот и во кој дел од општината. Делот на булеварите. За улиците знам. Булеварите делот се на булеварите целосно. Ако има водоводна линија ке булеварите, тоа е на град Скопје. Да. Да ги расчистиме тоа. Да. Дополнително... Како што одат улиците, булеварите, така се ингеренцијата односно на државата. Да. Целосната ингеренција на булеварите, вклучувајќи ги јавните предпријатија, не само булеварите. Ако пукне цевка на Партизанска. Одговор не. Центар нема да се загрижи. Град Скопје. Секогаш сме ние загрижени поради тоа што првите прозивки и првите телефонски повици се до општината. Многу ретко граѓаните ги знаат ингеренциите, кои се на градот, кои се на општините, поради тоа што и самите се измешани, но и ние реагираме да проблемот што побрзо биде саниран. Ако може да... Да, свободно. Значи нема правила, нема ограничување. Без разлика каде ќе пукне цевка на територија на град Скопје, водовата канализација е одговорен, за тоа што општините ги градат инфраструктурата врз основа на комуналните, кои што ги наплаќаат од страна на граѓаните, нели, кога ќе се гради зграда се наплаќа комунали. Тие комунали дел влегуваат во градот Скопје, дел влегуваат во локалната самоуправа каде што ќе се гради, а потоа инфраструктурната мрежа која што се гради од страна на локалните самоуправи е држана водовод и канализација на одржување. Тука има еден интересен момент. Ајде да не ги спомнуваме рачињата во мерот, не ги ставите. Данела ве спречива така, се бојаше на кој бевте директор на водовод и канализација за колекторскиот систем. Има една интересна работа. Да, Данела може би не знае да менеджира, може би ова, меѓутоа, факти дека советот не е баш нежен. Факти дека директорите на јавните предпријатија си дадоа оставки, ама управните одбори, кои што се избирани од советот, а во советот на град Скопје мнозинство има ВМРО ДПМНЕ, не се повлекува. Тука имаме една амбивалентна ситуација. Ајде сега да почнеме и едно по едно да ги гледаме работите. Ако сме сите согласни дека системот во рамки на градот Скопје не функционира, а сме согласни, тоа значи дека таму е проблемот. На крај на денот, менаджирањето на активностите на Советот е дел од обврската и на градоначалникот. Зашто, ако една одлука напишана како што е напишана, пример са, хипотетичка ситуација споделувам, не помине како таква на Совет. Зашто не се слушне мислењето на советниците и да се донесе заедничко решение што е прифатливо и за нив, и за градот, но и за граѓаните и така да се преадаптира и да се донесе. Јас едноставно тоа го повторно се сведува се на менеджментот. Ние бевме сведоци дека раководството на град Скопје повеќе од две години не присуствуваше на ниту една седница на Советот на град Скопје. Пазете, таму имате луѓе со интегритет. Вие не можете... Во Советот, да. Да.
Значи, вие не можете да барате од нив како заморчиња да ви гласаат одлуките без притоа да бидат образложени од ваша страна и без притоа да им дадете соодветно внимание на самите седници на Советот. Едноставно, без разлика кој е власт или опозиција во рамки на Советот, на секој човек му треба објаснување затоа што гласот е личен таму. И дополнително не можам да се согласам дека во моментот ВМРО ДПМНЕ има мнозинство во Советот затоа што не е така. Од 45 советници 16 има ВМРО ДПМНЕ. Герасимовски, уште не сте излезени од ЗЕЛС да го поддржите вашиот колега и како градоначалник и како партиски колега во Социјалдемократскиот сојуз Костадин Костадинов. Или он не е дел од новата управа на СДС? Не, не е близок. Иструмица е дел од управниот одбор на ЗЕЛС. Сите проблеми треба да се решаваат преку одредени координации кои што треба да ги имаме. Изминатите месеци Струмица се боја со големи притисоци страна на властата. Може и да се забележи директно. Почнувајќи од делот од водата, проблемот со водата во градот, не решавајќи се уште на самиот проблем, но и одбивањето на финансиски средства кои што беа во можност да ги земат општините. Односно, не прифаќањето на проектите, верувам дека тука ќе се најде некое решение, дека повторно ќе се аплицира и сите документи кои што може би делумно фалат, дека ќе се докомплетираат. Во делот на одлуката на мојот колега, јас се согласувам дека има одреден револт поради одредени притисоци, но сметам дека е избрзана. Дека треба да се седне, да се направи координација и да се подискутира како сите заедно, како градоначалници од сегашна опозиција, ќе делуваме понатаму во ЗЕЛС. Вие се слушнате со Костадинов? Може ли? Деновиве не. Се имаме слушнато предходно. Го имав побарано и предходната недела, за да подискутираме и да понудиме помош, но и да заедно седнеме и се искоординираме. Верувам дека во текот на следната година ќе имаме поопширна координација каде што ќе поразговараме како понатаму ќе делуваме сите градоначалници. Ора, он има и право да биде лут. Требаше да дојде меѓутоа на некоја конференција бил во странство, затоа што ова со волята фактички вели го оставиле како сиреш, како да не е таа општина дел од оваа држава. И јас на почетокот го напоменав тоа, но па кажав дека одлуката може би избрзана и треба да се направи предходна координација за да видиме како понатаму сите заедно ќе постапува. Риски? Да, без сега да се сватиме политички, едноставно сакам објективно да ја кажуваме состојбата. Прво, правната рамка ќе ја фатам. Значи, во листата на надлежности, утврдена во Закон за локална самоуправа, од членот 22, обврската за обезбедување на чиста и питка вода е во ингеренција на локалната самоуправа. Подетално е опишано во членот 183 и 185 од Законот за води. Значи, тоа во центар, да речеме, не е како обврска, бидејќи тие обврски ги покрива за територија на град Скопје, градот Скопје. Во суштина, обврската за обезбедување на чиста и питка вода е на самата локална самоуправа, бидејќи тоа е така утврдено со закон. Дополнително, ние како влада, преку... Да, принцип на солидарност, не, треба да помага. Не, во секој случај. Мислам дека министерот за земјоделие имаше прес на, ако не се лажам, некаде почетокот на октомври, 4-5 октомври, на кој што прес се понуди безрезервна поддршка и помош во насока во која што локалната самоуправа ќе ја побара, за да се доинтервенира во системот, т.е. во филтер станицата, каде што се прочистува таа вода. Таа помош од страна на локалната самоуправа беше адхок отфрлена. Нашите информации говорат дека проблемот со водата во Струмица не е настанат сега, туку и лани некаде во октомври имале исто ваков проблем. Дополнително, овој проблем некаде настанува некаде кон средината на јануари. Па сега се поставува прашањето дали параметрите за квалитетот на водата кој што ги мери комуналното предпријатие кое што ја обезбедува питката вода во Струмици има акредитирана лабораторија и резултатите кои што ги дава или ги пласира за квалитетот на водата се издржани и релевантни. Јас ова само значи од оние неофицијални информации кои што ги добив до мене само прашувам и сакам тоа да се објасни од страна на локалната самоуправа. Ние како влада
без разлика на која локална самоуправа се однесува, стоиме на располагање да помогнеме, бидејќи тоа беше во интерес на граѓаните и тоа го направивме. Зашто бевме одбиени, тоа ќе треба градоначалникот да даде образложение. И само сосема на кратко, за да не го окупирам само јас времето, во делот на финансирањето на проектите преку јавниот повик, Горан ќе се сложи со мене дека на оние средби кои што ги имавме во рамки на владата, дискутиравме за можностите, слабостите и ризиците преку кои што би се соочиле и како локални самоуправи вие, но и ние како влада за да се спроведе овој јавен повик во целост. И тогаш дискутиравме дека со цел да искористиме што е можно повеќе средства и повеќе средства да добијат локалните самоуправи, правиме критериуми кои што се најопшти, за да можат сите да партиципираат и дополнително им се дава можноста да се финансираат проекти по фази. Значи, знаете, столе дека имаме многу големи инфраструктурни капитални проекти кои што не може да се изреализираат во годината. Еве да речем, Општина Центар реализира проект и добива средства за реконструкција на салата на работниците. Втора фаза. Во втора фаза. Тоа значи дека првата фаза си ја покрива самата Општина, а за втората фаза си бара средства од централниот буџет. Што направи Општина Струмица? За проект кој што е тендериран, добро, и веќе се работи, мислам дека е во висина од 240-50 милиони денари, не ме држите за збор точно, они побаруваат 150 милиони. Значи, проектот е тендериран, се работи, тоа значи дека согласно закон за јавни набавки, Општината планирала и обезбедила средства за да може да го распише. Да, и они сега бараат 150 милиони да се дофинансира. Да го поделеле во фази, како што тоа го направи Општина Центар, нема зашто да не добијат средства. Ние не можеме да финансираме проекти кои што веќе се работат. Веројатно дека има втор повик, каде што ги коригираат документациите. Колку пари добивте во првата транша? Ние аплициравме со два проекти. Првиот проект е... Спортската сала ја споменавте. Втората фаза на спортската сала. Спортска сала не требаше целосно да се руши, нова се прави. Или тоа преамбициозно? Не, имаше ветување од минатите градоначалници, тројца, четворица во делот на салата, па се правеше одреден проект како ќе изгледа истата и така натаму. Но јас како градоначалник, овие три години не ми е целта да ја политизираме функцијата и да керуваме само дневни политички поени или гласови. Тоа ќе чинеше 10 милиони, колку? Нешто ќе чинеше многу, туку за да се изведе истото мора промена на ДУП-от. Странично имаме парцели кои што се веќе приватна собственост. Затоа одевме со реконструкција на салата. Одевме со рушење, ќе ни треба дополнителни паркинг места кои што на таа парцела не е возможно да се реализира. Ке требаше многу време за отпочнување и реализација на самиот проект. Истиот го имавме, го има во програмата и ветувањето во предизборието. И ми беше меѓу приоритетните и ми е меѓу приоритетните проекти кои што треба да ги реализираме во овој мандат. 30 милиони денари добивме од претходната влада. Пак ја напоменам, овој проект се случувало и во минатото. И во минатото имало влади кои што одвојувале одредени финансиски средства за помош на обштините во одредени проекти. Па во минатото имаше и отпишување, ако се секјават, и на долгови на обштините, да, кои што беа многу задолжени, за да може да се откочат и одблокираат и по-добро функционираат. 90 милиони добивме, верувам дека во утре во текот на денот, во околу 12 часот, е договорено и подпишување на договорите. Вториот проект кој што го аплициравме, за жал, не добивме финансиски средства, но имавме одредени состаноци минатата недела, каде што е договорено што треба дополнително да се достави, кој што и самата комисија имала некоја недоразбирање. Вториот проект станува збор за хортикултурно и партнерно уредување на делот површината кај Зелен пазар. Поголема површина која што побаравме 40 милиони денари, но станало одредено недоразбирање, затоа имавме и состанок каде што е договорено како понатаму да се спроведе. Ова со работнички со градски парк, вие сте и главните спонзори. Не ви тргна баш најдобро. Без гази ем за те. Па ако гледаме на резултати, ние ги гледаме работите многу од другаго. Ако тргнеме каде го начекавме клубот и што до сега имаме направено, јас сум искрено задоволен. Зашто? Зашто начекавме над 650.000 евра долг. Работнички, кога јас стапив на функција, беше на 10-то место.
со многу внатрешни растурени работи и лоши меѓучовечки односи. Сега клубот конечно се одолжува, ветената сала конечно се отпочнува и ќе се бориме меѓу првите три места. Поради тоа што приоритет не е салата, не и првото место, искрено, мада секогаш борбата ќе биде за прво место, но најголем приоритет не е реализација на проектот нов дом за работнички. На центар не му треба пари повеќе за чистење, ќе ви речат граѓаните, за хигиена, за паркинзи. Може би ќе ви забележат тоа што барате за салата, не барате за тие работи кои што треба да бидат приоритет. А и повеќе општини од државата ќе речат, чумо ви се пари на вас, вие сте богата општина. Тоа е забелешки за Перински. Секогаш секоја општина има потреба од дополнителни финансиски средства за реализација на што поголем број на проекти. Парите никогаш никога нема да бидат доволно за да ги исполни сите оние ветувања и да ги изреализира проектите. Добро е што општината е во одлична кондиција, да во моментов имаме доста финансиски средства кои што ги планираме преку буџетските форуми кои што ги отпочнавме за нови програми и новиот буџет за наредната година, планираме доста поголем број на проекти, поради тоа што имаме и доста повеќе финанси од минатите години. Тоа значи дека некој добро ја менеджира општината. И не значи дека ако општината е побогата и има повеќе финанси за реализација на проекти, дека треба да биде изоставена од владата. Јас не се согласував и во минатото кога се отпишува долгови на одредени општини, а општина Центар не доби ништо од тој колач. И тоа не е праведно распределување на финансиските средства. За пофалба е тоа што општината има доволно финансиски средства и да самостојно реализира поголем број на проекти, но и секогаш ќе аплицираме без разлика и која власт ќе биде и кој ќе води владата, нашата функција е менеджерска, граѓаните очекуваат што поголем број на реализација на што поголем број на проекти. И уште едно прашање, кредитот што го трошите, односно ќе го трошите сега од Унгарија, го осудувавте, фрлате дрвја и камења по него, непотребно задолжување како партија. А сега пари земате. Како пак не ви текнало времето на СДС и вие да земете кредит пред локалните избори каде што ве мора да помене освои речи си 85-90% од градоначелничките места во општините, па и вие така да го потикнете, или тоа заврши со парите од ТАФ кои што ги давадовте за разложување? Не, имаше дополнителни финансиски средства кои што се даваа на крајот на годината, односно на почетокот на 2024 година, каде што аплицираа и градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ и поголем дел, односно дел од средствата ги зема преку проекти градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ. Кредитот не треба да се земе, значи, ама вие може да ги земете парите. Предходно, јас нема да навлигувам, пак ќе кажам, ова е, како што се најава како мега проект, не е баш мега проект поради тоа што и во минатото секоја влада наоѓала начин да финансира одредени проекти и даде одредени повици до локалните самоуправи, поради тоа што секогаш се потребни што поголем број на средства за реализација на проекти. Не навлегувам на начинот како е земен кредитот. Пак ќе кажам, мојата, нашата градоначалничка функција е менеджерска функција и барањето на граѓаните не од каде се земени финансиските средства, туку колку проекти имаме реализирани. Па може би вака спречувате да ги потрошат на други работи, затоа што ако вие не ги земете, ќе ги земе некој друг, да. Ќе ги реализира некоја друга општина и затоа е добро да секоја општина аплицира и рискористи финансија. Реклами после да го вклучиме Иван Јорданов. Само накратко се согласувам дека и во минатото имало вакви алокации на средства од централниот буџет кои што биле наменети кон општините, но никогаш во волкав износ, затоа ќе се сложиме сите заедно. И оној проект на трансфер на средства за покривање на загубите, тука исто така двајцата се согласуваме дека беше на погрешен начин спроведен, заради тоа што на тој начин стимулирате загубари општини, а не продуцирате вредност. Истите општини на кои што им беа отпишени тогаш долговите, сега се најголемите загубари. Така да, јас би подсетил дека оваа година предвидуваме на вистина најголема до сега, историски најголема сума
на средство кое што е наменето за локалните самоуправи, веќе од следната година, како што сите знаат, предвидени се 15 милиарди денари за локалните самоуправи. Никогаш до сега нема да има ваков немало ваков инвестициски циклус во рамки на општините. Ке зборувам, може би е така, да. Не велам не, највисоки финансиски средства има до сега. Ке видиме, јас секогаш говорам за известен временски период, дали има некои грешки во начинот на спроведување, во делот на критериумите кои што ќе треба да се изберат. И пак ја повторам, во делот на менеджирањето и финансиите кои што ги имаат општините, започните да ние за прв пат оваа година ќе имаме над 100% реализација на приходи. Тоа значи од дека данци, да има... токму така, од планираните за оваа година, веќе имаме над 80% надминато, до крајот на годината дури ќе имаме и над 100%. Тоа е посебно прашање, ќе го прашаме министерот и... И за тоа треба да се земат у предвид одредени критериуми кои што се бисер метнали. Тоа што наградувате е загубари. Загубарите треба или... Добре, сега не можеме да правиме паралела меѓу предпријатија загубари. Да, ама не може да трпат жителите на одредени општини кои што добро се менаджираат, да не земат финансиски средства поради, како што ги нарековте, одредени загубари, а тоа подразбира лошо менаджирање и раководење на општините. Ке зборувам и за тоа. Наши гости, министерот за локална самоуправа Златко Перински, градоначалникот на Штип Иван Јорданов и градоначалникот на Општина Центар Горан Герасимовски. Реклами, па имаме слушатели, после тоа да го слушнеме и Иван Јорданов. Емисија за вашата вистина. Стадион. Пензијата не стигнува. Земи си ем пензионер од МКЕШ. Кредит само за пензионери. Оттаму ми е и торбичкава за пазарање. Со секој кредит М пензионер до 9 декември. Веднаш добиваш торбичка на подарок, а можеш да освоиш една од 10 награди од 2000 денари. Јави се на 02-51-15-000 или дојди на mcash.mk. Немај проблеми. 45 години. Заедно со вас. Пекабеско. Убави нешта се пред нас. Со промотивниот депозит на Халкбанк и 4% фиксна каматна стапка за рок од 13 месеци. Халкбанк. Важни се луѓето. А зошто си замислена? Се чудам што да правам со парите што ги добив од Мегавин. О, честито. А зошто не си го купиш новото BMW? Зошто да го купам кога можам да го добијам, на пример? Како мислиш? Па сега на Мегавин можеш да добиеш и BMW. Што правиш? Се регистрирам на Мегавин за да добијам BMW. Сега е лесно. Заборави на рата. Фиксирај со плата. Потрошувачки кредит до 300.000 денари. Отплата од 3 до 24 рати. Едноставна и брза процедура. Само со лична карта. Пари за секого. Флекс кредит. Джекпот Манија. Супер шанса до 1 милион евра месечно. Да, добро слушна. До 1 милион евра месечно само на ВЛТ. Джекпот Манија на видео лотарија Казино с Австрија со супер понуда на джекпот добивки. Денес е твојот ден за забава. Играј и освој. Супер милионер, милионер или мини джекпот. Само еден е најдобар. Видео лотарија Казино с Австрија. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Ето да ги знаат. Само в едност. Одим, одиме понатаму. Имаме слушатели. Да ги слушнеме. 032-397-707-397-727, блока 104. Не слушам, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Па ја би почнал вака со една констатација, да му сори само да ве замолам, бидете пократки и постојувате прашање, затоа што троица гости имаме, имам уште на интервју. Да, не ме прекинувам, повелете се. Веди вака сега, од синојка ситуацијата е малце комплицирана и сега бара малце елаборација. Ајте, имам, ја имам конкретни прашања за сите гости. Нека се запиши. Значи, политичката борба во Македонија ги зеде првите жртви. Сакам да кажам, а тоа се шатките од Зоолошка градина. Синека се појавија на социјалните мрежи резултатите од ветеринарна болница Скопје. Нити спорната гуска, па нити шатките се позитивни на птичи грип. Па би сакал сега да ги прашам гостите што правиме сега, а се дигна ука-бука кампања. Тоа е една работа. Втората работа. Имам директни прашања за министерот за локална самоуправа. Прво,
Синека сите лобиеви на дека Ленин и Јовановски отишел во Белград да ги бара автобусите. Кој му дозволи, сакам да прашам, дали знаете како влада? И дали ќе го викнете на разговор, во чие име отишел во Белград да ги бара автобусите? Втората работа. Ние, граѓаните, веќе подолго време имаме проблем со катастарот. Нити ЗЕЛС, па нити владата се труди да го опри проблемот. Зашто се работи? Во 2009 година, она фамозно премерување на државата на дигитализацијата на катастарот со европски пари, сакајќи некој да биде честен до крај, направил таква збрка со катастарот, а сега ние граѓаните мора да ги плакеме крешките. Иако во законот за катастар постои член, јасно и гласно клажено, каде што сите технички грешки ќе се исправаат по службена должност, катастарот секогаш ги тера граѓаните да прават елаборати за да ги исправат тие грешки. А геометрите се знае дека тие елаборати не ги наплакеат нежно. Сакам да прашам уште нешто, постоносно го поставувам прашањето со катастарот. Дали некоја влада конечно ќе преземе мерки да оваа грешка што е направена во 2009 година се исправи по службена должност, а не на терет на граѓаните на државата? Уште едно прашање имате за Герасимовски и Орданов? Втората работа е, дали не беше попаметно средствата што ги зема владата од Унгарија по основ на кредит, наместо да се дадат по локалната самоуправа, бидејќи јунака веќе по социјалните мрежи се појавуваат разни афери за нивното трошење, а минатата година имаме кампања дека подобро да наместо странците да не ги прават термоцентралите, државата да ги направи. А, да се искористат тие за чебре и за добро, ве разбирам. Доволно, толку. Па сега толку, ајде да биде. Благодарам уште еден слушател, запишувајте. Повелете. Столе, добар ден. Добар ден. Поздрав за тебе екипа да гледачите. Госте, кој бе Герасимовски од Обшна Центар, од водовод, акцелер или не акцелер, не знам. Од водовод, министерот за локална самоуправа, мислите? Ама он беше порор у водовод. Ама ти сигурно знаеш, што ме за локална самоуправа знае. Ева ака, господине министре, конкретно, сакам да упатите вие до водовод од Буковиќ, Обшина Старај село. 6 години... Буковиќ, Обшина Старај, така? Да, 6 години сме приключили во Раше. Наше Раше, на Обшина Старај, нели? Меѓутоа, вода имаме се, се е окей, направено, имаше големи проблеми, меѓутоа направено се. Мене многу ме интересира и многу ме боли зошто сите се бунат против тоа, ја спротивно се бунат, зошто Буковиќ од скоро 600 куќи и ден денес ка нема ниту водомери, ниту плаќаме вода, паушал. Значи, тоа е добро да не плаќате сега, вие барате, не ве разбирам. Не, ето како добро, тоа е гревота, од Господ гревота е. Арам вода пием, арам се бањаме, арам переме, месиме, што велика користиме вода, без пари, каде тоа го има? Добро, друго нешто имате? Имам и во врска со канализацијата, нема прочистителна станица, а оди отпадната вода, значи од канализацијата, од Буковиќ, па и другите села што се дука во реката, без филтри, а таа река се влива во Треска и понатака знаете што може да биде. Дали неколку од тоа да има шанси брзо да биде и зошто е така? Не можеме да ги избегнеме. Ова е добро, ние мислиме малку постатички разговора, ама конкретните проблеми на граѓаните се најбитни. Ова е така... на која се му управа, ќе ги свика градоначалниците и ќе ги паса. Да. Благодарам за јавањето. Уште еден слушател. Ке направиме еден блок, мораме да немаме многу време. Повелете. Ве слушам. Македонио. Ве слушам, ајде, зборувајте. Столе во програма сум, јас сум во програма. Во програма сте. Добар ден, Македонио. Добар ден, ајде. Ајде, Бог напомоги. Северна Македонио. Ајде сега, немај се чепкаш, ајде. Добар ден, Македонио. Столе. Северно е фашистичко, како што... Ама дај сега, батали тоа, дај за локална самоуправа, зборуваме за конкретни проблеми. Па добро сега, јас не кажав ништо, ти наметна Северна. Секунда, прости. Прво да кажам, Бог на помош, по молитвите на светата, Велико Маченица, Злата Мегленска,
и македонска, која денеска се чествува резиниот празник. Во Битола има црква, преубава нова црква со фрески, мермерен иконостас, убава богослужба. Таму сега бевме на поклонени и одиме за Ресен, каде во друга црква, Свети Кирил и Методи, 100 години се слави. Нека е вечно, ајде, прашање конкретни, сега, давај. Сторај само дозволи малце, многу важно. Ама немаме, реков, време, дај друга емисија, зборувај колку сакаш. Сега биди конкретен, тројца гости имаме, Јорданов уште нема кажао ништо. Да. Заслужува седата велика маченица да... Злата Меглеска, да кажем некој збор за низај. Ама кој рече дека не заслужува, тама работа? Да, ви, само дозволите, молам. Ги повикувам сите православни христијани од Македонија. Кога одите за Егејска Македонија, обврзно да подите во Пожарска, од Лутраки, тамо, тоа како се викаше, кај оте Никодин Царкњас, тој скоро готово изгради црква Света Злата Меглеска. До сега милиарди и милиарди се потрошија наши пари на грчки... На грчко кунто се платија, а денар не се дадоја за таа црква наша македонска. Срамота е. Затоа македонци, виднина, обврзно, кога одите за Егејска Македонија, секој да појде ке отец Никодин Царкњас да се помоли на светата велика... Добро, го слушам пе тоа. Конкретно за локална самоуправа. Ајде, Прилеп, имате ли некој гајле? Кога е ВМРО на власт и во Прилеп и во Македонија, се развива, се воздигнува, се... Секаде е убаво. Се вознесува Македонија, се градат цркви, манастири, патишта до манастири, спортски сали, училишта, улици, се. Добро, тале, да те прашам, во комуналното, во јавното предпријатие, ве вратија на работа? Не сум. Зашто? Па ВМРО е сега на власт. Па да, ќе биде. Па нека слуша градоначалникот тебе, нека му кажат и... Друго ми ја зборов, уште да кажам, дека вчерана на телевизија слушав ездесовка на клевети дека ВМРО како влада не давало пари за СДС, нели така, каде нели СДС е на власт. ВМРО кога е на власт, сите обштини дава пари и за СДСовци, пензи изголемува, плати, фабрики отвора во кои се вработува, и СДСовци, и албанци, и Добро, ајде, конкретно прашање со тоа завршуваме. Дали во Прилеп треба нешто така најургентно да се направи? Е, да слушате, министрот може би градоначалникот испратил проект кој што не е толку ургентен. Што е најбитно сега, најголем проблем во Прилеп? Каде столе? Во Прилеп. Па во Прилеп, јас посакувам како Прилеп, пак и Македонија преце да се помакедончат македонците, да има македонски радио. Добро, благодарам за јувањето. Дали има уште слушател? Ало? А, се исклучил. Перински, некако прашање и другите, вклучите се Јорданов, па после тоа се Јорданов ќе продолжиме конкретно неговиот дел да го воведен, да го искористиме. Ќе ми дозволиш? Да, има неколку прашање. Много накратко, за она објава која што практично и не е официална, се уште ние немаме слушното официален став од страна на град Белград во делот на донација на автобуси. Да, Лени Јовановски што го спомена, да. Да, сепак, оние текстови кои што ги прочитав и од медиумите практично јас со таму ги добив тие информации, затоа замолив да се почека официјален став од страна на градот Белград за да можеме ние да дадеме соодветно решение. Јас навистина не знам Ленин дали бил, не бил и во чиво име настапувал таму и во отсутство на информации не е соодветно да коментирам. Повторно се враќаме на тоа зашто град Скопје, метропола, главен град едноставно е доведен до состојба да не може да се ги сервисира и обавува своите законски тврдени надлежности. Тоа е главното и суштинско прашање на кое што треба некој да даде одговор. Во делот на... Катастрофот имаше прашање, мислам дека првиот слушател, така? Да. Јас не разбрав што беше проблемот со катастрофот, наистина. Зашто поради одредени технички грешки им ги бракеле предметите за да доработуваат елаборати кои што чинеле одредени средства. Тоа е добро прашање за локалната самоуправа и за ЗЕЛС, да се направи нешто повеќе. Да, но тука ќе треба најверојатно некој од катастар посоодветно да даде, бидејќи сепак станува збор за техничко прашање во делот на парите за локална самоуправа. Парите на локална преку јавниот повик, средствата кои што ќе ги дадеме кон локалните самоуправи, сакам да се знае дека локалните самоуправи ќе бидат во целост одговорни за нивна имплементација, од спроведување на јавна набавка до реализација. Ние како централна влада, бидејќи се средства од централен буџет, наша обврска е да го следиме и мониторираме процесот и онаму каде што има проблеми да ги отклонуваме во рамки на реализацијата. Значи,
апсолутно е автономна имплементацијата на проектите од страна на локалната самоуправа. Ова навистина ми импонираше гледачот кој што се јави од Буковиќ, општина Сараје, бидејќи 9 месеци бев директор во јавното претпријатие водовод и канализација, главниот фокус ми беше намалување на загубите на вода. А знаете, стварно не се плаќа? Значи, навистина не се плаќа и јас не сакам да грубам, да звучам грубо, но општина Сарај од 100% 15% се со водомери, а од тие 15% само 15% плаќаат сметки. Што значи дека најголемите загуби на вода се во таа општина. Ние многу акции правевме за да исклучуваме диви приклучоци утре дента повторно на погоре подоле во трасата на цевката наоѓавме нови приклучоци. Јас се надевам дека овој пример ќе и останатите граѓани на не само на општина Сарај, туку на сите на ниво на сите општини ќе го следат, бидејќи на ова е пример како треба да се однесуваме кон јавното добро. А водата, верувајте, како ресурс во преку изворот Рашче, навистина ни е дар од Бога кој што треба да го негуваме. Јорданов, коментар прво на се ова што досега беше кажано, па после тоа конкретни прашања. Како добар ден и од мене. Еве да се надоврзам на се тоа кое што го комуницирате. Морам да дадам свој личен пример и пример на општина Штип поврзано со случувањата во Струмица. Не повеќе од неколку денови откако станав градоначалник на општина Штип, се соочив со проблемот да мораме да ја испитаме квалитетот на новата вода од хидросистемот Затовица, затоа што знаете дека токму тогаш се случи и промената на водоснабдувањето од бунарски систем во хидросистемот Здетовица и моравме да ги пратиме примероците од водата од хидросистемот Здетовица во Државниот институт за јавно здравие, кој што тогаш не функционираше затоа што немаа реагенси за да испитат квалитетот на водата за пиење. И замислете вие кога ќе се соочите со борба со времето, баравме спас со приватни линкови, комуникација со институтот во Белград, па примероците од водата од хидросистемот Здетовица ја праќавме во Белград. Сето тоа се случуваше за само неколку часови денови за да добиеме повратен одговор и резултати од испитувањето дека водата од хидросистемот Здетовица е бактериолошки, хемиски исправна и е со добри резултати, односно може да биде пивка. Тогаш, еве јас како дел од локалната самоуправа, немав комуникација со централната власт, секако дека голема пречка беше тоа што државната институција, Институтот за јавно здравие, не функционираше затоа што нема реагенси на кој начин може да испитат, да го испитат квалитетот и да направат анализа на водата. Значи, Штипјани се биле доведени во ризик со денови да немат примероци и можност да добијат пивка вода за пиење. И тогашната опозиција за само ден, затоа што се чекаше испитувањето, ме обвинуваа зошто сме го довеле градот во ваква ситуација, но не се. Сакам да дадам еден пример дека градоначалникот е тој кој што ги менеджира околностите и е тој кој што ја сноси најголемата одговорност во процесот на носење на одлуки. Јас тогаш, за моја среќа, имав околност да ја испитам, да пратам примерок во институтот во Белград и за среќа да, еве тоа за кратко време се расчисти, граѓаните на Штип да добијат можност за да имаат чиста пивка вода за пиење. Понос на тоа сакам да кажам дека секој од нас, без разлика дали е градоначалник на Штип, на Струмица, си сносиме одговорност затоа што сме први меѓу еднаквите. Понос на она која што се комуницираше дали е доволно тоа што ние како локални самоуправи го добиваме од државата, ќе дадам еден пример дека во минатот општина Штип аплицираше за општинска оврзница, за издавање на општинска оврзница, па не баравме ние средства од државата како што сега аплицираме во министерствата за да добиеме средства за финансирање на одредени проекти, туку баравме само да државата потврди дека општина Штип постои. Затоа што ние ги совети дека може да се заложи, така. Апсолутно, затоа што ние ги добивме сите потребни
еве да кажам, одлуки и од комисијата за хартија од вредност. Обштините законски може да се задолжуваат. Апсолутно. Тогашната ситуација беше дека општина Штип не доби паметно. Не доби официјален договор, одговор од владата дали можеме да продолжиме со постапката. И до ден денес ние немаме добиен одговор, точката која што требаше да биде ставена на дневен ред воопшто никогаш не се стави. Замислете сега каква ситуација е тогаш со денес, кога општините без разлика кој ги раководи, дали градоначалник од едната или од другата опција, имаат можност да аплицираат со точно утврдени критериуми. А тоа е капитални инвестиции во однос на основна инфраструктура. Така да, еве, само давам неколку примери за јавноста да има една перцепција и увид во тоа како во минатото се работело, како се работи денес. Едно е можно за задолжување на општините, друго е проекти, односно финансиски средства кои што и минатата влада ги давала за реализација на проекти. Сигурно аплициравте и минатата година и добивте финансиски средства од владата за реализација на одредени проекти. Не сме добиле, само да дадам конкретен пример, ние општинската врзница не ја баравме за да се задолжиме за непродуктивно трошење, туку со конкретни проекти кои што ги доставивме како прилог на она за која што бараме начин на финансирање на истите проекти, и еден од тие проекти кои што беа доставени за издавање на општинската врзница е обиколницата со која што сега аплициравме и добивме средства, и ја се надевам дека на почетокот на следната година ќе влеземе во фаза на реализација, а друг проект со кој што баравме начин на финансирање е проектот Булевар Партизанска, кој што за жал тогаш не добивме средства од врзницата, па моравме со општинскиот буџет да почнеме да го реализираме, односно да го финансираме. Ова се конкретни примери како е бил односот на државата кон одредени општини селективен во минатото и каков е односот на државата денес. За волја на вистината морам да бидам објективен. Денес имаме точни критериуми и одговор зошто одредени општини се одбиени и зошто немат добиено средства за реализација на конкретни проекти, затоа што повикот е точно прецизиран за кои проекти може да се финансира. Јорданов, добивате пари за обиколница во оваа прва транша. Нели требаше да биде приоритет водата за пиење, азбестните цевки, инсталациите? Тоа прашање е многу легитимно. За јавноста морам да споделам дека, како никогаш досега, во овие 3 години, инвестираме повеќе од 5 милиони евра во промена на водоводна и канализациона мрежа. Само оваа година, главна водоводна мрежа, зборам главни водоводни линии, линија ниска зона и линија 2, во должина повеќе од 3,5 километри, се поставени како потреба, затоа што Штип пред 50 години, откако е поставена водоводната, подземната инфраструктура, никогаш досега ја нема променето оваа подземна инфраструктура. Паралелно на ова, секундарна водоводна и фекална мрежа, имаме во изминатите 3 години променето повеќе од 10 километри, што никогаш предходно се нема случено, затоа што станува збор за еден тежок процес. Морате да ги раскопате, не може се фалите, морате да ги раскопате улиците, чинат средства кои што не се популистички. Истите тие 5 милиони евра кои што сме ги вложиле досега во подземна инфраструктура, замислете да сме направиле некој парк, некоја фасада, некој асфалт, кој што од една страна многу брзо ќе се реализира, граѓаните ќе аплаудираат дека работите многу ефективно, брзо, а од друга страна ќе биде многу повидливо. Паралелно на тоа кое што е потреба на граѓаните, во изминатите 3 години работиме на решавање на долгогодишниот проблем со азбестните и застарените водоводни линии. Морам да истакнам дека оваа година за прв пат ги употребивме средствата од самопридонесот. Не знам тоа колку е достапно за јавноста, затоа што во минатото имавме неколку неуспешни референдуми за да се искористат средствата. Строго наменски беа. Очигледно дека во минатото некој не сакал да погледне зошто се наменети тие средства. За водоснабдување. Апсолутно, средствата
кои што биле прибирани, се наменети за решавање на проблемот со водата за пиење. Забраната. Тоа не значи да. Дека само застарените цевки се проблемот со кој што се соочуваат граѓаните на општина Штип. Ние, најголемиот проблем кој што го имаме во минатото е тоа што немавме насекаде доволен капацитет на резервари, кој што се причина за намалување на притисокот во водоводната мрежа. Вие за да ја испумпате водата на одредени високи зони, високи точки, морате да го зголемите притисокот во водоводните линии кои што се застарени и на тој начин се создават дефекти во текот на годината. Затоа одлучивме овие средства од самопридонесот да почнеме да ги користиме во насока на градба на главен резервар Пребек, резервар Мери и резервар Каваклија, со кој што резервари драстично ќе се подобри состојбата со водоснабдувањето на територија на општина Штип, намалувајќи се притисокот во водоводната мрежа и овозможувајќи зоните, високи точки во градот и оние населби кои што се на повисоки зони, во текот на цела година да имаат доволен притисок за на вода, затоа што и тоа е еден од горшливите проблеми кои што во минатото одредени населби го има. Во втората транша што ќе барате? Веќе ги подготвуваме проектите. Уште еден мост на река Брегалница и сообраќајница кај населба Македонка и населба Баби, практично поврзување на двете населби и намалување на сообраќајниот метеж, изградба на градинка помеѓу населбата Пребек и населбата Железничка, изградба на трибината на стадионот на кој што Дарик, на градскиот стадион рекако го поделат во фази делцами ќе се ги финансираат дополнително работиме и на други проекти, така да сето ова кое што го комуницираме морам да истакнам затоа што се спомна таа тема. Општините во овој момент работат на проекти со кои што ќе можат да аплицираат до овие средства, но многу значено и битно е дека мора критериумите да бидат јасно нагласени и зголемени, затоа што, како што напомена и министерот, се повеќе ќе имаме случаеви на одредени градоначалници кои што буквално нема ништо друго да работат, освен чекајќи милост и подршка од централниот буџет, мора овде критериумите да се зголемат, односно мора да се гледа работењето на локалната самоуправа, колку е процентот на наплата на даноците, на примарниот данок, односно данокот на имот, колку е процентот на капиталните расходи кои што општината го има во текот на годината, и тоа да биде еден од клучевите и критериумите по кои што ќе се одобруваат средства, затоа што вие можете да имате буџет кој што ќе го трошите за набавка на автомобили, на набавка на мебел, за услуги и слично, а не за она која што е примарна обврска на општината. И дополнително, значи, освен по глава на жител, освен бројот на практично на жители, распределбата на средства да биде посредством реализација на приходи, реализација на приходи и расходи. Тоа е клучното, тоа да влезе во наредната година во тие критериуми. Добро, за критериумите посебно ќе зборуваме. Тоа е клучното кое што ќе има тука едно друго прашање. Неразвиеността да биде критериум, затоа што има неразвиени или тоа други институции. Меѓу треба и тоа да се земе во предвид во делот на урбани и рурални средини и слично. Зборуваме посебно за критериумите, меѓутоа само напоменав некои работи кои што тука се. Ова е добро што го спомна двајцата градоначалници. Секогаш во иднина треба да се мери перформансот на општината. Во првиот повик не го фативме тоа заради тоа што сакавме што е можно повеќе општини да имаат можност да аплицираат и користат од овие средства. Де факто перформансот е многу битен да се мери на општините и тоа практично ние ќе почнеме да го преме. Заедно со UNDP ние спремаме индекс кој што треба да го мери степенот на развиеност на локална самоуправа. Кој што е многу битен и суштински за периодот кој што ќе следи. Дополнително, ако ми дозволиш само во делот на колектирањето на даноците, како собствени извори на финансирање на локалните самоуправи. Исто така, во периодот кој што ќе следи, како обврска, ќе се наметне на локалните самоуправи ажурирањето на базите на даночни обврзници, но од друга страна, како влада, преку Министерството за дигитална трансформација заедно со ресорот локална самоуправа ќе се понуди алатката сите услуги, сите општински услуги да бидат дигитализирани и закачени на
порталот е услуги и врз основа на тој на оваа можност веќе градоначелниците нема да имаат субјективитет да штампаат или да не штампаат даночни решенија. Едноставно системски ќе треба да излегува. А по автоматизам. Да. Тоа е вистина е дека 100 милиони евра заради несобирање, неприбирање на тие средства даночите се губат од 120 од 100 до 120 милиони евра на годишно ниво локалните самоуправи губат како приход врз основа на официјална пресметката. Ако може информација да. Од Министерството за финансии врз основа на несоодветно колектирање на приходите од данокот на имот. Има општини кои собираат 5%, 10%, 15%, општини... кој е просекот? Околу 50% е просекот, но има општини кои што се под 5%, а има општини кои што идат и до 100%. Свети Николе, Кавадарци, Штип, сега зборевме со градоначалникот, мислам дека е со околу да. Добар процентот. Гора не може да биде. Значи има прашање зошто ги казнувате Скопје за него. Добрите општини а ги наградувате цело време им давате пари и ТАФ давал пари за разложување. Тие пари не знам како се искористени. Истите тие општини сега се уште позади. Не. Наградувате неработење. Тоа е она кој што сите овдека присутни го констатиравме дека начинот на распределба во минатото за покривање на загубите, тоест долговите врските на локалните самоуправи е погрешен. Затоа што на тој начин се стимулира неработење наместо создавање на вредност. Затоа ние даваме по овие два критериуми за да има развој врз основа на потребите на локалните самоуправи. Значи ние не велиме еве ви на вас милион евра, направете што сакате. Не, дајте ми ја визијата што на вас ви треба. Ако се разбираме, значи согласно строго утврдени критериуми врз основа на готова техничка документација на наменска сметка која што ќе можеме да ја пратиме дали се сервисира точно и за таа намена за која што е отворен. Се следи процесот. Соле, ако може само да се добро. Ќе дадам конкретен пример. Зошто не треба градоначалниците да се плашат да си го наплатат примарниот приход и она која што имаат законска обврска да го прават. Пред 3 години зборувам конкретно со бројки кои што се јавно достапни. Оперативниот буџет на општина Штип, оној кој што ние го прибираме, постоп на примарните комунални надоместоци и даноци изнесуваше 285 милиони денари оперативниот буџет. Денес, после 3 години, оперативниот буџет на општина Штип изнесува 800 милиони денари. Неколку кратно е поголем. Не затоа што ние ги изголемивме даноците, туку затоа што претходно немало присилна наплата. Што значи тоа? Имало селективна правда. Кој сака плаќа, кој не сака не мора. Доколку вие си го приберете данокот, она која што е законска обврска. Само во сите општини одговорно тврдам дека може да има развој. Така е. Тоа е за кривично гонење вие да го оставите буџетот на милост и немилост и да бидете добар спрема сите. Не е тоа менаџирање на општината. Менаџирање на општината е да си го приберите приходот. Без разлика што може ми во даден момент некој ќе ви замери зошто сте направиле приселна наплата, зошто сте му е блокирале сметката. Па како ќе градите вие? Како ќе создавате инфраструктура? Ајде добиваме конкретни за да го потенцираме значењето. Општина Штип со ова, па после тоа реклами ќе го завршиме овој дел. По основ на прибирање на средства од данок на имот, колку пари собира годишно или треба да собира Општина Штип, колку Општина Центар? Во Скопје, град Скопје собира 60-40 ги делите, така. 60% зема градот. 40, не, и не само за тоа, и за данок на имот, и за комунали, и за данок на имот зборува. Најголема ставка кај нас е комунали. Токму така. А 50-60% од буџет финансиски средства кои што се слеваат во општините, односно во општината се од комунали. Кои што за жал 60% одат во град Скопје, зашто за жал? Поради тоа што секогаш притисокот е врз општината и градоначалникот поради издавање на одредени дозволи за градба на објекти и слично. Поради тоа што финансиите кои што ги земаме од комунали, ние ги враќаме назад на тие што ги уплателе, со тоа што урбанизираме просторот, се прави улица, се прави водоводна мрежа, се става осветлување, се става зеленило, а градот нема директна врска да ги врати истите средства директно во таа општина. Што сакам да кажам, ако градот во текот на годината има наплата на 100 милиони евра од кажувам голема цифра е 10 милиони евра од Општина Центар, треба тие 10 милиони евра да ги врати во Општина Центар. А не поради солидарност да
си ги става проектите како што градот или советот одлучил и ги користи тие финансиски средства како што ни сака. Аха, значи, тоа треба да се интересни прашања, што не сум ги знаел овие работи. Тоа треба да се запази во иднина, да финансиите кои што се сливаат во градот од одредена општина да се враќаат преку проекти во самата општина. За да многу сличен примерот и кај нас. Најголем процент од приходите кои што ги генерираме и ги создаваме е по однос на отуѓување на градежно земјиште и по однос на наплата на комунален надоместок. Што се случувало во минатото? Повеќе од 3 години пред да станам градоначалник, во општина Штип немало отуѓување на градежно земјиште за изградба на стамбени згради. Што значи тоа? Тоа е општина на Штип лицитација или за доформување на... Да, на... Еве, ќе дадам пример. Во изминатиот месец имавме отуѓување на градежно земјиште за деловен деловна намена која што постигна вредност од 93 милиони денари. Зошто истото земјиште претходно не било отуѓувано? Знаете зошто? Затоа што не отуѓуваме земјиште поради тоа што нашата борба е да задржиме што поголема повеќе земја која што не беа продавана. Дури јас имав општина Центар, друга општина Центар, друга општина Штип. Барање токму така, дури јас имав барање да она дооформување на земјиште каде што се продава државното земјиште за реализација на одредена парцела, да биде, сега е законски, ако поседуваш 30%, можеш да дооформиш 70%. Нашиот предлог барање до ЗЕЛЦ, кој што и беше едногласно прифатен, е да, доколку поседувате 70%, можете да оформите 30%. Да заврши. Поентата ми е да го презентирам она кое што било пример во минатото и кое што е пример денес. Комуналниот надоместок, односно надоместокот кој што инвеститорите при градба на стамбени деловни објекти го плаќале во општината во минатото, бил еден износ, денес е друг износ, затоа што ги увидовме околностите и вредноста на земјиштето и на квадратот на стамбен простор, колку е на пазарот во општина Штип компаративно со некоја друга општина, не знам, со општина Струмица, и констатиравме дека комуналниот надоместок во општина Штип е многу помал од комуналниот надоместок во општина Струмица, без разлика што цената по квадрат на стамбен објект во општина Штип е повисока. Што значи тоа? Дека инвеститорите заработуваат екстра профит во општина Штип компаративно со инвеститорите во некоја друга општина. Затоа се мотивиравме овој комунален надоместок да го покачиме и со тоа да го зголемиме приходот на општината. Кога веќе има интерес за продажба на станови, кога веќе има интерес за градба, инвеститорите се должни да го платат тоа во буџетот на општината, за да можеме ние да градиме булевари, да градиме граденки, да ја промениме водоводната и канализациона мрежа. И затоа се случува сега поголем дел од улиците во Штип да бидат раскопани. Затоа се случува да создаваме нова инфраструктура. Јас не се сеќавам, не паметам во изминатите 30 години во Штип да се создала некоја нова инфраструктура, освен тековно одржување кое што се презентираше како капитална инвестиција. Тука има една друга работа. Ова е, да, добро, меѓутоа, самиот факт дека најголем дел од приходите на општините, на локалните самоуправи, доаѓа од комуналните, тоа може би да биде иницијатор на барање начин како ние како општините постојано градење, па појавува и на урбана мафија, на урбан хаос. Тоа беше еднаш потенцирано дека ако вие имате некои други сигурни средства од ДДВ, од било што, нема по секоја цена да се трудите да градите, да давате дозволи, затоа што немате очигледно друг начин на подобро финансирање. Имаат. Секоја општина се само фусмота. 6% од законот од данокот на ДДВ и 6% од персоналниот данок се слева на конто на локалната самоуправа. Дека не е доволно. Епа, видете, ние ако велиме дека не е доволно, а од друга страна велиме дека и не соодветно се колектираат даноците од собствени извори на финансирање, тогаш ја не велам дека процесот на фискална децентрализација во целост е завршен. Жива материја и ние сме спремни да збориме за тоа, но мора и општината да покаже перформанс тоа. Едноставно мора. 100 до 120 милиона се многу сериозни средства кои што кога би се дисперзирале во рамки на локалните самоуправи, навистина би имале поголем инвестициски циклус. Тоа само сакав да. Слушаме стадион Златко Перински, Горан Герасимовски, Иван Јорданов. После рекламите, слушатели, и ќе го слушнеме градоначалникот на Карпош Стефче Кимански.
Емисија за вашата вистина. Стадион. Пензијата не стигнува. Земи си ем пензионер, одем кеш. Кредит само за пензионери. Оттаму ми е торбичкава за пазарање. Со секој кредит ем пензионер до 9 декември. Веднаш добиваш торбичка на подарок, а можеш да освоиш една од 10 награди од 2000 денари. Јави се на 02-51-15-000 или дојди на mcash.mk. Немај проблеми. Сетек, перфектни 48 рати без камата. На се и на цените со попуст. Перфектна комбинација за цела била техника. Не само кујната, и бањата е спремна. 48 рати за телевизори и гледај колку сакаш филмови. Бирај компјутери, IT и сите мали апарати. Се на 48 рати. Сетек, перфектна комбинација за клима и нема зима. Само од 24. до 31. октомври. Сетек за перфектна техника. Сега е лесно. Заборави на рата. Фиксирај со плата. Потрошувачки кредит до 300.000 денари. Отплата од 3 до 24 рати. Едноставна и брза процедура. Само со лична карта. Пари за секого. Флекс кредит. Флекс. Дами и господа. Стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook. Стадион, слушате и ме слушате. Добар ден, повелете. Е? Ме слушате. Поздрав од Бито. Ајде. Не дека од Бито, сега не е, па ми се ситиме на некои работи. Меѓутоа, будно следиме како кај да се случват некои работи. И кај да се случи? Што, во Бито е по-добро, по-убаво? Не. Со Конјановски? Бито, да, Конјановски е друга работа. Ние ключни работи се случват околу Совет. Се докаже дека ако немаш свој Твоје мнозинство во Советот ти не функционираш. И ВМРО ДПМН во Битола почне со позајмено мнозинство, меѓутоа се извртија работи. Тоа ама на тоа се жали и Стефчија Кимовски се, вика ВМРО душата ми ја вадат во Карпош. Е, па ќе ти ја вадаме Стефчија. Е, па сега ВМРО што се жали у Битола што Советот, како се викаше таа плавата? Ама и Советот, и што заклучивме? Заклучивме дека ако немаш свој луѓе, готово, ти пропадеш. Ке го слушните, Кимовски, тоа треба да биде предмет на реформи, веројатно. Да, ама кога можеш, Битолскиот Совет да го растури Советот сега, кога се носеше планот за годишниот план, не го растурија, не го си остане, изиграја тактика, нека и за 3 минути го изгласаја буџето на Битола. Значи, ако не го гласат, ке треба нови избори за Совет, каква е законската процедура? Имаше, мислам, во Тетово така. Затоа што му е по-убаво вака, да изиграват херои пред сите и ожалостен и увреден. Меѓутоа, сега да се вратиме кон Даниела. Да ти кажу право, немаше по-голема радост во Битол, кога, пошто на крајао, од сите резултати, кажа дека и Даниела победила во Скопје. И вие се радувавте за Даниела? Да. Зато а Империјски се радуваш, јо? Ево, конечно, некоја убава, харизматична речита жена која обеќава према Петер Шилегов, знаеш со сите критики шо беа кон него. Меѓутоа, сетото траеше до првата кавга, наводна кавга. И тука се случи големата грешка. Значи, Даниела не го изигра то, или не го осетили, или па намерно го направи то. Значи, мораше многу по-дискретно да пребруди таа работа, наводна работа со рачињата во Медо, да го реши тоа преку Мицковски, да се тргне тој директор, ево тука една нека ми кажи, или па да го тера тоа машки до крај со пријава. Па за да бидиме начисто, лако, останавме ни вака, ни така. И сега... Да, и проектот не знам дали е закочен, дали за... Ке каже Перински, бријатно знае. Не е важно. Таја не изигра како што треба, затоа што може да му речи на Мицковски дискретно, те молам Трнигов, виров неправилности, те молам Трнигов и директор. Каде, кој виде неправилности? И никој да не... Да бидеме конкретни. Кој виде неправилности? Не. Аз не реков дека има неправилности. А, рекла така, Данила. Неправилностите. Аз не велам дискретно, дека така. Дискретно да кажу дека јас улочив, па дури не се расчисти сето то, а не одма да излези на телевизија да кажу рачината во Медо и останата реченица што се повторуваше меѓу сите, по сите митинзи. И сега на крајашу, ние како битолчани се чудиме зашто се тие 120 селовски работници толку пресудни за хигиената во Скопје. Не ми е јасно. Како вие толку битола се секирате за Скопје? Обично пеете песни кои што се... Што да правиме друго? Ама што да правиме друго во ова Македонија, освен да пратиме телевизија? Останат и сме со далинското враце. Добро, имате ли конкретни прашања за тројцата гости? Конкретни. Конкретни нови 20-та моите од ВМРО да си терат работата, затоа што
natrat ove sopke. A ako je, me prašaš kako se obitova rasparenili parite, moje lično baranje će biti da se napravi prečistitelna stanica na Pelister, zato što site pod Pelisterski sela se su zagadena. Aha, to da bide vo prioritetite za projektite. Za drugite natamo pod broj 1 ne me interesira. Sekako se pametni. Ništa ne mi znači renoviranje na južnata tribina vo Bitola. Eto, ima dve za Sosilek i za Soškupi, dovoljna je taja. Znači, da se naprave prečistitelna stanica na Pelister, zato što hotel Molika godini, 30 godini raboti so javno... Ima neki ili kako razmisluvanje ova tije projekti što ste gledali biti? Tije si se dogovori, ja sam mu se ljutom na koji ja otvoren za jednota godina, sa što ti odlučilo... Dobro, evo, ovije si interesni predlazi, da. Ama niko ni pa ni građani to konkretno ne naprave nekoj anketa što mu je prioritet. Svi sad nešto se dogovori. A, vaš predlog je da se anketirat i građanite, da. Ali moraš da prašaš malce koliko toliko da šaraš među građanima. Dobro, imate li drugo prašanje? Imam prašanje do drugarciju, to policajac što non stop gdje spomnuva tije famozni centrali. Kako je naš ne shvatiti da ga grsite ne vija potpišaja Čebren? Zato što nas je ogromen kriminal. А гасните турбини... Аха, зборувате за слушателот кој предложи овие пари на место во локална донат, за Чебрен донат, за енергетика. Тие се платениците сега актуелни му се пајки гуски. А што требаше превентивно да не се реагира на сетото? И капак на муабето, странците не било добро, странците, страмото било странците да ни прат централите. Па страмото и фабриките да ни ги прат, што партијата твоја се да само ги затвори, бе, полицајец, ама... Сега мораме кредити да земе за тие истите да ги отвориме. Добро, благодарам. Иван Зируште, прашање конкретно. Тоа е. Слушател друг. А се искушил. Накратко само, значи, онаја фамозно обвинување од страна на ракоцтото на градот Скопје во насока на самоволие, без при тоа да биде презентиран еден аргумент на што се однесува тоа самоволие, се струши како кула од картија, поминаа скоро 3 години, па видовме дека всушност не била главната причина за караницата или за мојот прекин на функционирање во рамки на водот и канализација некаква суштинска забелешка, туку најверојатно некои своји лични размислувања, предизвици и така натака и така натака и еве после 2-2,5-3 години скоро од моето заминување од таму, практично и меѓународните финансиери, а и сите го потврдија она што јас и тоаш го говорев. Замрзнато колекторскиот систем? Зборите за пречистителна станица, ќе треба да добиете информација од градот Скопје, како ќе успеете, не знам, јас на вистина немам информација. Знам дека 6-7 месеци после... Таму све е замрзнато. 6-7 месеци после моето разрешување, мислам дека се склучи само договорот и понатака на вистина немам добиена информација. Во делот на она кое што човекот кој што се јави го искоментира во делот на поголемо вклучување на граѓанските, може би не е лош. Тоа е суштина за воиднина и тоа е една од предвидените измени кои што планираме да се случи во Законот за локална самоуправа, затоа што и сега тоест локалните самоуправи организираат форумски сесии во насока на креирање на буџети, планови и така натака за следната година. Ние се буџетски форуми каде што ги сослушуваме граѓаните за нивните потреби и идеи како подобро да развиваме општината. Поголем дел од тие секоја година и наоѓаме начини финанси за да ги ставиме во програма и обезбедиме буџетски средства и ги реализираме. И од тие резултати да предложите проекти за парите. И ова е добро, може би да се влезе као да се направи како еден од критериумите и одличен беше предлогот на Јавовачот дека тоа треба да се земе во предвид потребите и на самите граѓани. Овие форумски сесии произлегуваат од проекти кои што ги работиме со UNDP, се финансирани од Швецарската влада, ние како Министерство за локална самоуправа, нормално заедно со локалните самоуправи. Но би биле неодговорни кога донатори ни даваат средства за да се реализираат овие активности, а ние после тоа да не ги имплементираме во закон, ако оцениме дека се добри. Тоа беше само. Значи, Јорданов, добар предлог е тоа анкета. Правите ли ви анкети? Секојдневно. И со неформална комуникација со граѓаните, форумски сесии кога имаме одредени прашања за кои што треба да добиеме навигација,
Знаете, при креирање на буџетот ги комуницираме сите урбани заедници кои што ни даваат насоки каде да се движиме и тоа е нешто кое што ни е клучно, контурата на она кое што го работиме. Отпочнати се буџетските форуми, верувам дека и во поголем дел од општините, за да го слушнеме мислењето и потребите на граѓаните. Ние како општини имаме и дополнително онлайн можност да се даваат предлози за жителите кои што, односно нашите граѓани кои што не може да присуствуваат на таков тип на буџетски форум, за да си го дадат својот предлог и мислење како истиот би нашле начин да го вметнемо во новата програма и определиме буџетски средства за реализација. Конкретни прашања. Перински, ке се извините ли затоа што гласавте за Данела на граѓаните? Ако не сте го сториле тоа уште. Јас злабоко се покајав што гласав за Данела, да. За Грасимовски? Од каде е Грасимовски? Од Горни или од Долни Милановац? На Шилегов, ова. Добро тоа. Мегапартиски борби. Секој има право да се каже своја мислење. Мислам дека социјалните мрежи не се тие на кои што треба да се препокуваат одредени партиски другари. Начинот на функционирање и комуникација е на маса. Секој доколку има одреден проблем, мислење, предлог и слично, треба да го комуницира заедно со партиските другари и да се наоѓаат решенија за одредени и проблеми, но одредени и предлози кои што ги има некои за Јорданов од нашите партиски другари. По рейтингот на партијата и вашиот рейтинг, судејќи, за сега сте реси сигурен за втор мандат во Штип. Ако СДСМ во меѓувреме до година на јасен не качи, ако не се појави некој силен независен кандидат и такво расположение кај граѓаните. Но ако се суди по внатре партиските состојби во Штип, пораснале апетитите, мераците за градоначалник во редовите на ВМРО ДПМН. Па веќе сте имале веќе силна конкуренција. Па драго ми е што има конкуренција. Тоа значи дека... Тоа значи дека може Иван да не биде од партијата избран за кандидат. Видете, во политиката работите се менливи на дневна основа. Без разлика какви се анкетите, каква е поддршката, имало многу примери во минатото кога одредени градоначалници во известен период уживале доверба, па на избори не добиле втор мандат. Тоа значи дека мораме континуирано да работиме во насока на реализација на проектите. Граѓаните се тие кои што ја сочинуваат и партијата и тие од кои што зависи вториот мандат. Мене ме радува што во партијата, како што велите вие, има конкуренција. Тоа значи дека има луѓе кои што може да одговорат на секоја позиција. Грасимовски, високо сте котирале кај Филипче. Ке ве стават во раководството, па дури после локалните избори, ако победите, ако се кандидирате и победите пак, мислам дека ќе се кандидирате според тие информации што ги имам, сте почнали да размислувате и за лидер на партијата. Ние во моментов имаме внатрепартиско структурање. Преку местните организации се дадоа предлози за нови членови во Централниот одбор и на Конгресот. По завршувањето на сите партиски активности и изборот на нови партиски тела, доколку ни се понуди одредена партиска функција, ќе седнеме, поразговараме и секако ќе ни биде предизвик да ја претратиме. Една чудна ситуација со СДСМ и анкетите кои што излагуваат. Има големо, расте тоа опозиционно расположение, очигледно предизборијето беше полно со одредени ветувања кои што се покажа дека не се баш не е реални. И во поглед на преспанскиот договор, договорот со Бугарија и така натаму. Меѓутоа, тие, да ги наречеме 100.000, колку и да се, не се лепат ниту за СДСМ, според анкетите, ниту за Левица. Што се случува? Чекаат да видат дали ќе се проветрите, дали ќе се реформирате, или пак чекаат трета опција. Која е вашиот став? Па јас мислам дека има веќе доволно опции и можности за избор. Граѓаните имаа огромни очекувања, предизборни ветувања и слично. Поголем дел од тие може би кратко времето, но има и доста киксови и доста крешки во овие 4 месеци и нивните очекувања и не се реализирани. Верувам дека наредниот период веќе ќе се преструктурираат работите.
доаѓаат локални избори кои што се многу поразлични од парламентарните и председателските избори, поради тоа што луѓето гласаат и за личност, гласаат и за проекти кои што се сработени во минатото. И верувам дека преструктурирањето ќе биде за неколку месеци, ќе имаме една јасна слика на анкетите кои што ќе се спроведуваат наредниот период, како ќе се распределат тие гласови. Слободно, вклучувајте се. Пошто сме спремни за позитивна критика, нели? Сакаме да се коригираме. На што мислиш кога спомна за Киксови, дека имаше владава чисто да го вака сварам во... Многу ветувања кои што ги очекуваат граѓаните, не се реализирани, иако може би времето е кратко, но и оние добрососедски односи кои што треба да ги негуваме се растурија. Одредени други политики кои што се спроведува, кои што не ги очекуваа граѓаните, одредени помилувања кои што ги имавме пред неколку дена, па апсење и слично. Значи имаме одредени секојдневни киксови, но и нереализирање на одредени проекти кои што се ветува во предизборијето. Добро, се зависи од која гол ги гледаш нештата. Добро, уредно. Слободно можеш да коментирате. Слушатели, па Јакимовски требаше уште преска да го пуштаме. Добар ден, повелете, ве слушам. Ало, добар ден, Митри Спиловски. 032-397-707, 037-377-27, локал 104. Ве слушам, погласно зборувајте. Ало, Митри Спиловски, ќе ало, привет. Ајде. Секој жител на планетата Земја има 4 главни цели. Да има безбеден, здрав, достоинствен и долг живот. Така и нашите граѓани во оваа држава. А секоја држава, и нашата држава, треба да створи услови да секој жител во ова наша држава има безбеден, здрав и достоинствен живот. Но за жал, од тоа нема ништо. Ве молам, бидете конкретни со прашања. Со прашање... Кога е слободна тема, зборувајте колку сакате. Прашања до гостите. За локалната самоуправа. Средната класа. Имаме две класи, експлоататорска и експлоатирана. Каде е средната класа? Поради тоа што немаме средна класа, луѓето ни се иселуваат и одат во држави кај што доминира. Добро, имате ли прашање? Па прашање дали можеме да створиме средна класа или не можеме? Добро, благодарам. Друга линија. Ало. Ало, добар ден. Добар ден. Ајде да ги поздравам прво гостите. Така, и прашање одмах. И ако ми поставувате услови што да кажам... Добро, ајде. Ако не оставете ме една минута, две, да кажам нешто. Ајде. Ало. Ве слушам, повелете. Добро. Вака сега. Гледам дека се работи за Даниела, за ово и оно и тамо што се како личности што не се... Не, што се не луѓе. Меѓутоа, не луѓе почнавме, уствари, да воздигнуваме уште од 50-тина години. Така да за Даниела, кога ја поставили, кој ја поставили, зашто ја поставили нивна работа, да не знае дека татко ја бил началник на полиција, полиска станица, кај што ја беше снемало другото од депото. И... Дали имаме представа дека таа комбинација може биде лоша? Е тоа што го требало тоа да го направат, зошто не го направили, него ја ставиле, испада дека е не човек и после веќе што направиме? Е па нема што направиме, ти си скокнал во базен за бањање со наполнет со солна киселина и сега што ќе правиме? Пепел ќе станеме. Добро, прашање дај, прашање. Прашање... зошто, кога ме ќе, еве, ќе кажам, од ВМРО, без тија додак и од ВМРО партијата, зошто, кога ќе ги избереме, обеќаат дека, ќе има на неколку месеци или годишно бар една состанок да се свика народо, да му се каже нешто на народо по обштините. Први се 2-3 месеци, кога ќе избереме, кога ќе пресуваат човечки. После ми ќе забораваат тоа, и само личниот интерес го брка. А за комуникацијата со граѓаните зборувате и за централната и за локалната власт, тоа? Граѓаните се тие што обични граѓаните, тие што раѓаат, тие што... Добро, ве разбравме. Благодариме за јавувањето. Кратко коментар за комуникација. Имате комуникација? Рековте анкети, правите.
Ние обично кога реализираме одредени улици, ги представуваме. Имате местни заедници, функционират и... Урбани заедници, ги презентираме проектите. Токму вчера имавме средба со жителите на улицата Мирослав Крлеже, улицата Деварца, каде што планираме отпочнување со реконструкција целосна на улицата Мирослав Крлеже. Подискутиравме во делот на зеленило, на паркирањето како ќе биде, за ги информиравме за новата фекална што ќе се прави и така натаму, и слушаме нивни мислења како да подобро ги реализираме заеднички проектите, но и бараме и од нивна страна трпение проти тоа што станува збор за проекти кои што ќе траат неколку месеци, ќе се ископаат улиците, ќе има прашина и така натаму. Јорданов? Да не се повторувам, на различни форми комуницираме со јавноста и ова е еден начин комуникација на контактна емисија, да, презентација на сето она кое што се работи, слушање на предлози, идеи, проблеми, така да и на дневна основа неформално и на официјални состаноци со урбани заедници и прекриирање на буџетот преку контактни емисии, тоа е она кое што ни е наша примарна врска. Перински за централната. Само те молам да. За сакам да напоменам затоа што и мене ми е исклучително битна комуникацијата со граѓаните и во таа насока Министерството за локална самоуправа креираше мејл преку кој што навистина сме достапни 24/7. Мејлот е spodeli@mls.gov.mk. Во делот на нашите ингеренции, доколку има барања, постапуваме веднаш, а доколку се надвор од нашите ингеренции, се трудиме по пат на медијација помеѓу ресорите во рамки на централната власт, па и во рамки на локалната власт да помогнеме за решавање. Имате инспекторат за локална самоуправа. Може ли да ви се обратат граѓани кај вас? Абсолютно. За ако некој градоначалник здисува за, значи зборуваме за балансирање некој. Инспекторатот најчесто ја цени уставноста и законитоста на прописите кои што се носат на советот. Секако дека може да ни се обратат. Поедноставно, може ли да ви се жалат за некој градоначалник ако? Може да ни се жалат, ние ги препраќаме до инспекторатот, инспекторатот си постапува согласно закон. Нема тука. Ши тоа функционира. Апсолутно да. И не само тоа. Било каков проблем со кој што имаат граѓаните може да се обратат на мејлот кој што го споменав. Како што и до сега се обраќа. Стадион, канал 77, Златко Перински, Горан Герасимовски, Иван Јорданов и сега Стефче Екимовски, околу 7-8 минути интервју на овие теми што ги зборувавме до сега. Стадион, емисија за вашата вистина. Сега е лесно. Заборави на рата. Фиксирај со плата. Потрошувачки кредит до 300.000 денари. Отплата од 3 до 24 рати. Едноставна и брза процедура. Само со лична карта. Пари за секого. Флекс кредит. Голем базар во Sport Vision Outlet на улица Перонаков во Годи Ритейл Парк. Ексклузивни цени на посебно избрани производи. Патики со цени почнувајќи од 390 динари, дуксери од 790 и јакни од 1490 динари, а во аутлет продавницата дополнителни 15% попуст на веќе намалените цени до 60%. Ве очекуваме од 25 до 30 октомври на базар со супер ниски цени. Кажи «Јес» за фиксна рата во Шпаркасе банка. За потрошувачки кредит со фиксна каматна стапка од 5,3% за целиот период на отплата и станбен кредит во денари со 10 години фиксна каматна стапка од 3,49% и рок на отплата до 360 месеци. Дознај повеќе на шпаркасе.мк. Шпаркасе банка. Верувај во иднината. Ти треба нешто што ќе те однесе во светот на бескрајното уживање. Нешто што ќе те одржи во сладок ритам секој ден. Со вкусна јагода, чоколадо или банана. Кейкап Луп, твоето ново милено колаче од витаминка. Пробај го, ќе сакаш уште. Пензијата не стигнува. Земи си ем пензионер од Емкеш. Креди само за пензионери. Оттаму ме и торбичкава за пазарање. Со секој кредит М-пензионер до 9 декември. Веднаш добиваш торбичка на подарок, а можеш да освоиш една од 10 награди од 2000 денари. Јави се на 02-51-15-000 или дојди на mcash.mk. Немај проблеми. Стадион. Емисија за вашата вистина. Излегување од ЗАЗ до сега во Македонија не се случило. Тоа може би порано се очекуваше кога се зборуваше за регионализација, федерализација, за албанците, за албанските општини се споменуваше. А сега ќе вртиме натаму работата, накај ќе даваме етнички призвук, демек ние сме дистенти како албанците во Македонија. Па јас не го реков. Обараме проблем од кај нас, градоначалниците, или ќе оправаме проблем од будалите што седат во владата? Будалите што седат во владата?
Па, ако се како што треба, нема да ги прават овие работи. Кој нормален министер ќе каже, јас за таа општина не подпишувам ништо? Постои таков министер во светот негде. Тоа мора за... да му фали нешто. Не за Перински, за Александар Николовски. Не мислам, имаме коректна соработка со Перински. Меѓутоа, Перински како министер за локална самоуправа мора да води сметка како се однесуваат министрите во владата кон локална самоуправа. Тој мора да ги штити нашите интереси. Зашто има министерство за локална самоуправа? Јас кога сум бил министер, тогаш беше Коце Трајановски градоначалник, беше Трифун Костовски, не знам, оној градоначалникот Свонко Петровец, сите сум ги примал што требало, и ако сме биле, они биле опозиција, ние власт. И секој сум велел што треба тука, со рачунајте, имајте свој министер. Министрите треба да помагаат на локалната самоуправа, а не да одмагаат. Како може министерот за локална самоуправа да не знае дека токму неговата партија програмите нешто што е најнормално? За 48 години не се случило да не се гласат програми за работа. А што не ги гласат? Уште не ги обжалуваат одлуките, па уште вршат притисок врз инспекторите да донесат одлука со која ќе ни ги оборат тие одлуки. Како ние ќе функционираме? Да не ги скратите парите за образование, 16 милиона денари помалку да примаме во годината, и уште да ни викате дека треба да научиме како да ги менаџираме парите. Сега ни побара од ЗЕЛС податок колку сме добили блок дотации за 2023-та, 32 милиона блок дотации, а 27 милиона дала општината. За да функционираат училиштата, 27 милиона ние сме дали, а 32 државата. А сите пари треба да се ги даде државата. Колку повеќе да даваме за училиштата? Ова Николовски што го кажа со цел да се расчисти урбаната мафија, дивењето урбано. Па нека прошета токму кај председателот на ЗЕЛС да види кисела вода на што му личи. Ја би се срамел да сум градоначалник на таква општина. Ај погледнете на што личи кисела вода, од рампаната му. Гледате ли што аеродром на што личи века? Аеродром е джунгла на асфалтот. А па што имам еден добар светол пример со Охрид, да ги бројам другите градови? Еве, Штипскиот градоначалник е тука. Па дали... Карпош за сите е Менхетен. Ако си бараат, они политичка пресметка со мене ќе ја добијат. Ама не преку грбот на граѓаните. Тоа што си не може да каже он дека он за општина Карпош не работи. И ако имаме држава, обвинителот треба да му чукне на врата, да му каже дека тоа е класична злоупотреба на службена функција. И уште се фали дека со новиот закон тој имал ингеренции да ги подпишува урбанистичките планови. Па ние одиме кон Москва или кон Брисел? Ако одиме кон Брисел, тоа се вика дискрециони права. Треба да се намалуваат дискреционите права, а не да се сголемуваат. А ако одиме кон Москва, тогаш ни требаат ликови како Александар Николовски. Тие со декрет функционираат. Прочитајте го писанието од нивниот партиски вестник Курир, да видите. Министерот за локална практично тој не е тој што ја креира оваа политика, или председателот на ЗЕЛС, ја се обратив до ЗЕЛС, не се обратив до нивната партија. Прочитајте Курир што пишува. А кажете ни. Тоа само кажува дека председателот на ЗЕЛС е обична Марија, како да кажам, кукла, ништо повеќе. Таму политиката е води неговата партија во ЗЕЛС. Ние не можеме да бидеме дел од општинските комитети на ВМРО ДПМНЕ. Се неуваат реформи во локалната самоуправа, во законот за локална самоуправа. Првото нешто што беше споменато, начин како да бидат менливи во рамките на мандатот градоначалниците. За да може партијата уште повеќе да има влијание врз градоначалниците. Кажете ми колку негативни примери имаме ние со градоначалници кои што би требало да бидат сменети за време на мандатот. Набројте ми неколку примери, ве молам. Слободно набројте. Што треба да бидат сменети? Колку градоначалници од 96-та година наа му поминале? Па, значи, по 120 имавме, 123 општини имавме 96-та и 2000-та. Тоа се 246 градоначалници. И од тогаш наа му колку имаме, 4 или 5 изборни циклуси по 80 градоначалници, значи тоа се 400. Значи 600 и кусур градоначалници, ние за еден или двајца треба да менуваме закон. Поентата е дека фудбалски тренер, ако не му игра играчот добро, а тренерите се граѓаните, не може 4 години да го смени. А екипата му паѓа. Тоа поентата беше во... А која екипа паѓа? Имаме во Италија кој победи на избори, од неговата листа се формира мнозинство, а остатокот опозиција се прави по пропорција, за да програмот кој што го ветил во изборите да сигурно биде спроведен. Зашто не уведеме таква реформа? Значи дојдовме до советите. Кој кочи? Не кочам ја, не го кочам ја развојот и одлуките на Карпош. Кој не ги носи програмите? Ја или советниците? Зашто одговараат советниците, кажете? Како може, ако сите услови утврдени со закон се исполнети и советникот, затоа што му е така кеф, не сака да гласа?
Е тогаш ако го менуваме законот, ќе се врати таа одлука назад за 30 дена и ако не ја гласа Советот, тогаш градоначалникот ја потпишува и иде понатака со објавува службе вестник. Како за председателот на државата со законите, втор пат мора да го потпише? Како може министерот, објаснете ми за транспорт и врски, да вика јас тоа не го потпишувам? Сите инстанции се поминати, сите подписи потребни за акто што треба да го потпише, има согласност од сите надлежни институции. Како он може да каже ја ова не го потпишувам? Зборувате тука за програмите, да каже, за деталните урбанистички планови. А во истите одлуки е вклучена в струка и наука. Ако еден урбанистички план, значи се изјаснил и Управа за конзерваторски работи, се изјаснил Министерство за образование и Министерство за екологија, се изјаснил град Скопје, планот има ревизија. Добро, сакате да кажете дека ваквата поставеност не им дава шанси на независни кандидати или на градоначалници кои што доаѓаат од помали партии. Они сакаат со се они да владеат. Па ние имаме многу светли примери во тој дел. Панчо Минов беше добар градоначалник, имаме ние многу градоначалници кои биле независни. А ова е стилот на ВМРО да пане. Па се кавате ли што му прави на Трифун Костовски? Да ве враќам назад. Они веднаш сакаат да го менуваат законот. Па што му прави на Трифун Костовски? Сега истото се случува со Данијел Арсова. Што проблем има ВМРО да помене со мене? Проблемот е Кајнив. Што работи министерот за локална самоуправа? Факт е дека овој министер публицитет добива, повеќе излегува почесто во јавноста за разлика од поранешните министри за локална самоуправа. Има ли проблеми со ингеренциите или министерството за локална самоуправа така го даваат? Само треба реформа, се што работи локалната самоуправа треба се префрли во надлежност на министерот за локална самоуправа. А тоа значи урбанизмот треба се префрли кај министерот за локална самоуправа, имотноправните односи исто така треба се префрлат кај министерот за локална самоуправа. Што бара тие во Министерство за финансии и што бара урбанизмот кај министерот за транспорт и врски? Ако е некој најзасегнат како му функционира локалната самоуправа и како се развиваат општините, тоа е министерот за локална самоуправа. Министерот за локална самоуправа практично е министер за ништо. За ништо. Ние ништо не зависиме од него. Па ако се спроведе целосна децентрализација, како на пример во поранешна СФРЖ, ако добиете многу поголеми геренци, повисоки и поголеми буџети, тогаш министерството ќе треба само во инспекцијски надзор, да ја мониторира да не здисака. Ако ни даат повише ингеренции, они повише само ќе не натоварат. Гледате, со образование 27 милиона секоја година ја трошим од општинскиот буџет. 4 години колку се тоа пари? 2,5 милиона евра, 2 милиона и 100 илјади евра 4 години. Зборувам за поголема фискална децентрализација, за поголем зафат од даноци, за тоа зборувам. А, тоа нема шанса, они ке ти префрлат ингеренција, ама ке намалат од парите. Ева, и прашите го министерот дали знае, или министерот за образование, кога последен пат, да речеме, за училиштето во Карпуш дали нешто пари за кречење, да се набави нешто. Од времето на Груевски, кога се набавува компјутерите, ние никакви дополнителни средства за нешто не сме добиле во образованието во Карпушот. А тој проект, тој проект не заврши баш. А ние 2011-2012 вложивме 5 милиона евра во реконструкција на сите училишта. Тој проект на Груевски не заврши баш најславно. Може би сега тоа со таблетите личи на тој проект, компјутер за секое дете, сега таблет. Тоа вие така мислите, критизерите. Кои инсталации денеска за компјутерите во училниците ги користиме, инсталациите што ги постави Груевски? Ако Груевски не беше, немавме да имавме инсталации за компјутер, немавме кај да приклучиме лаптоп и така. Добро, ќе излезете ли сега? Тоа што ние проектот не продолживме да биде одржлив, тоа не е крив Груевски. Сега ќе излезете ли вие од Зелски, го следите ли Костадинов? Ако не се коригира министрите и владата, да знаете дека ќе излеземе. За распределбата на парите од кредитот. Пари вие добивте, колку добивте? Не знам, ќе видам, во недела треба да подпишуваме договори. Па ако сте немале добри проекти? Ме насмејавте. А што е тоа добар проект? Канализација, улици, градинки, а кој е добар проект? Градоначалниците од ВМРО ќе ги предложат. Приличам ли јас после четврти мандат градоначалник да немам добри проекти? Критериумите добри беа по глава на жител? Или требаш и развој? Сосема окей, неам забелешка. За градоначалник на Скопје се споменуваат Перински, министер за локална самоуправа, и на Кисела вода, која би бирале вие, за кој би се одлучиле? Тоа да помогнете на ВМРО да помогне. Тоа јас не се мешам. Тоа се нивни надпартиски тепачки, они нек се тепаат. Вашите амбиции понатаму политички се уште ли мандат во Карпош или ќе се спротивставите на Георгиевски или на Перински во град Скопје? Ја мислам за тоа што да направиме, кое училиште сега да реконструираме, тоа ме интересира. Нив паметот им е само во избори. Како уште еднаш да ги излажат граѓаните? Тука тоа запче ги боли нив. На мојата изјава која го призна поразот на изборите, дека победи оно што најдобро лажеше. За овие 120 дена можете да се убедите
дали сум ја погрешил или сум ја погодил работата. И сеа повторно мислат со тоа како пак да ги излажат граѓаните. И прочем, овие 250 милиона евра што ги делат по обштините, не ги барав јас, и ги зима за да ги појачат градоначалниците, оти немаат резултати. Дами и господа, Стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook. Па да се направи. Степче Кивански, да, градоначалник на Карпаш, го слушнавте. Интересно, борбено беше. Ајде сега, Рински, без помена, не вече каше коректен однос имале со него, ама конкретно кажа дека Министерството е Министерство за ништо, дека конкретни предлози даде што се треба да се префрли таму, затоа што вие сте заложени за локалната самоуправа, кажа предлози во поглед на тоа што вие го планирате и го најавте, реформи, нов закон за локална самоуправа. Тој закон од кога не е? 25. 2002 е донесен, имплементиран 2005. После тогаш офиски... не е чепна. Фискалната децентрализација, поголем зафат од даноците, побогати општини на сметка на централната власт. Некако централната власт не сака многу да... Можам да бидам малце поекстензивен. Да, слободно, значи коментар на... Прво. Тоа што министерството... Советите, извинете, и тоа советите, втор пат да мора да помине, ако првиот пат го одбиат или не го гласат. Нешто како председателот на државата со законите од парламент. Системот на локална самоуправа е поставен двостепено, двостепено во делот на совет и градоначалник. Иначе имаме едностепен систем на локална самоуправа. Од една единствена цел за да се превенираат потенцијални како да кажам, а да не се не звучи заструвања или застранувања така или да може претерувања во некои одлучувања, него ете да има некаков коректив. И проблемите кои што случуваат во рамки на советот на локалните самоуправи тамо треба и да се решава. Ние како централна власт немаме ингеренции во овој дел. Во делот на она дека Министерството за локална самоуправа во изминатите години се согласувам дека било девастирано. Впрочем и многу ретко да знаевме кој бил министер за локална самоуправа, но тоа не значи дека Министерството за локална самоуправа е министерство за ништо. Напротив, Министерството за локална самоуправа ја детерминира политиката на локално ниво, која што е многу сериозна и многу битна за граѓаните и за државниот апарат пред се. Првата брана со која што граѓаните се сретнуваат се градоначалниците. Тоа е обврска на Министерството за локална политика да ја креира таа политика во насока на подобрување на условите. А законот за локална самоуправа не е отворен повеќе од две декади. Зашто? Најверојатно заради тоа што никој не кел да си го наруши комодитетот и да влегува во ризик да адаптира или променува закон кој што е системски закон и е со двотретинско мнозинство и е производ од Охридскиот рамковен. А таму треба и беден тер, така. Договор. Да. Зошто столи да се плашам от тоа да го направам? Кога има консензус дека само и исклучиво градоначалниците се оние функционери кои што се непроменливи, и тоа е на барање на граѓаните. Граѓаните бараат да имаат можност како што ги изгласале градоначалниците на непосредни избори, така да можат по пат на референдумско изјаснување да ги отповикаат. А тоа постои сега како опција? Не постои во моментот. Во законското решение од 95-та постоеше, по новото законско решение не постои. Само да доврши. Со референдум не може? Не може. Во извештај на Венецијанска комисија од 2019 година, истата ова алатка е напомената дека е добро да се спроведува, но при тоа да се воведе механизам кој што нема да биде злоупотребуван и треба да се практикува во исклучителни случаи. Ние сме сите согласни дека во моментов во нашата држава имаме исклучителен случај. Може би и неколку ќе излезат понатака. И измените на законот за локална самоуправа произлегуваат потребите на граѓаните во насока на отповик, можност за отповик на градоначалник. Вториот дел. Сите кажуваме дека имаме проблем со одржување на хигиената во рамки на локалните самоуправи. Па зашто комуналниот надзор, народски кажано комунална полиција, да не го пресликаме во рамки на законот за локална самоуправа, а да го доуредиме во законот за комунални дејности? Што тоа лошо може да биде за граѓаните? Напротив, тоа е нивно барање. И третата измена, која што е иницијација за измени, експерти работат на законот. Може ќе излезат и уште предлози за измени. Јас ви кажам за ова за кое што до сега сме дискутирали.
поголема вклученост на граѓански сектор во рамки на одлучување и креирање политики на локално ниво. Па што е тука лошо? Што е тука лошо стори? Јас како граѓани, советите го имате опредит. Кој совети го кажа, екимански советите се одесуваат, никаква одговорност немаат, може да блокираат што сакаат кога им се текне. Иако на пример за деталните програми кажат дека се и стручна фела и институции не му се гласа. За дуповите дека да. Ги поминале сите филтри кои ќе дојдат во. Да, ако нема одлука, нема одлука. Имаше конкретен предлог дека втор пат пример и општина центар. Да, го изменаџировте на некој начин. Не е изгласан дупот на Маджермало. Проведени се сите филтри, но одреден притисок од жителите, дел од советниците, поголем дел не гласаа за дупот. Види се, Горан, ако не сака да има тамо решение на да, но градење и такви работи, едноставно можеш да го почитуваш. Проблем при носење на дуповите во моментов е неносењето на генералниот урбанистички план. Ама тоа е друг проблем са. Кој е над деталниот Скопје го нема, веќе 8 години. Тоа е устав. Тој требаше лаган да се донесе. Само уште една работа околу советите. Значи, тие таму луѓе се избрани на избори, исто како што е избран и градоначалник. Така? И тие луѓе представуваат одредени мислења, ставови на луѓето кои што ги застапуваат во рамките на советот. Јас како министр за локална самоуправа немам таму ингеренција. Имаат политичките партии, ако сакате. Немам ингеренција таму. Не, не, начинот на гласање може да го нивелирате во законот. Вториот пат да мора да го, за да не се блокираат, па нека биде третиот пат. Добро, сега тоа е симнување на тоа што го има на централна власт на локално ниво. Дали околу фискалната децентрализација размислувате тој колач е сега од централната фискална да се чепне малку повеќе? Ајде сега вака, најобјективно да збориме, без грам политика. Системот на државата мора да гарантира функционалност и покриеност од страна на централниот буџет. Така, значи, едноставно системот мора да функционира. Фискалната децентрализација ја карактеризираме како жива материја. Едноставно никогаш нема да може да заврши затоа што секогаш општините ќе имаат свои барања. Секогаш владата ќе се труди да ги задоволи тие барања во рамки на можностите и капацитетите на буџетот. И тоа е тоа. Во моментот, освен оние дотации кои што се префрлаат, како на приходна страна на локалните самоуправи влегуваат од оваа година 6% од данокот на додадена вредност и 6% од данокот на од персоналниот данок. Во суштина децентрализацијата во дел на субсидиарност и спроведување на надлежностите во целост, јас сметам дека функционира. Дали има можност за подобрување? Секако дека има стоја. Реков, жива материја е, треба да се разговара отворено и за потребите, но при тоа треба да се земат и можностите. Значи, ограничен е ресурсот буџет. Дали се размислува и за територијална организација или тоа не сме да се чепка? Што е несоодветно таму? Па може би некои општини не се доволно големи, може би нови општини пораснале во меѓувреме кои што се случуваат, може би дополнително спојување, или тоа веќе е табу тема за тоа што е комплицирано за треба. Видете, знаеш како ако може би се случи потреба, сега не сме размислува пошто цениме дека нема потреба. Ако се случи потреба, види. Не сме оваа држава без разлика дали е на централно или на локално ниво, проблемите ги остава под тепих. Да се разговара, добро. Пошто сите овие проблеми, бе, вака си ги стававме под тепих, имаме закони кои што не се отворени 20 години, и тука сме нова дереча на која што сме. Измените на законот за локална самоуправа, а и на сите закони, ако има потреба во едни на други да се менуваат, ќе бидат исклучиво со широк консензус, со јавни дебати, вклученост на сите засегнати страни. Не можете на друг начин столе да интервенирате во поготово во системски законски решение. Јорданов? Па добро е да се надоврзам, согласен сум што дека би требало тие реформи да опакат. Од поглед локален, од градоначалниците. Согласен сум дека неносењето на одлуки е многу полоша опција од носење на погрешна одлука. Затоа што ние сме избрани од народот за да носиме одлуки. Не секогаш одлуките кои што ги носиме се исправни. Времето во одредени околности покажува дека некогаш сме погрешиле. Но она која што евидентно е дека мора заеднички да комуницираме во насока на носење на одлуки, дали се тоа поврзани за фискална децентрализација, дали се поврзани за нешто кое што ќе ги олесни работење, олесни околностите на во кои што ние работиме како локални самоуправи. Тоа е она која што дали вака на вакви емисии, дали во рамки на ЗЕЛС или во рамки на
комуникацијата која што ја имаме со министерствата ќе ги предочуваме нашите проблеми. Понос на фискалната децентрализација. Евидентно е дека ресурсот и средствата во буџетот се ограничени. Она која што мене лично ме иритира од годините наназад е тоа што имаме ние неправишна фискална децентрализација. Во зависност од тоа дали централната и локалната власт се во корелација или не се во корелација, така се носат одлуки. Тоа не е автоматизам, треба да утврдени се бројките. Па не е секогаш така. Еве ќе дадам конкретен пример. Без разлика што ние имаме фискална и децентрализација по однос на надлежностите во рамки на територијалните противпожарни единици, не сите општини добиваат идентичен финансиски износ и покрај тоа што е дефинирано Министерство за одбрана. За одбрана. И покрај тоа што е дефинирано во Закон за пожарникарство, колку треба да броји бројот на припадници, односно вработени во територијалните противпожарни единици по глава на жител, тие го ограничуваат бројот на вработени, на секој 1500 жители мора да има по еден вработен во територијалните противпожарни единици и морате да одговорите, имате законска врска да одговорите на територијата за која што сте надлежен. Пример, сега Општина Штип е надлежна за Општина Карбинци. Не добиваме ние средства за тоа. А најголем дел од територијата со која што интервенираме во текот на месеците е во Општина Карбинци. Дополнително, еве, ќе дадам пример со некоја Општина во која што градоначалникот е од иста политичка партија. Еве, конкретно Општина Велес. Општина Штип е многу идентична по бројот на жители со Општина Велес. Но, Општина Велес добива блок дотации за 33 вработени, Општина Штип добива блок дотации за 7 вработени. Зошто е тоа така? Е, зошто е тоа така? Значи имаме неправилна фискална децентрализација, но тоа не е од сега. Се случува тоа. За фискалната децентрализација, кога се говори по долг временски период и од сето тоа што го гледаме, пак општините добиваат трошки. И од тоа што го гледаме, пак централната власт не сака да ја спушти, односно да ги даде, да ја даде целосна власта во локалните самоуправи, поради тоа што ќе станат многу и помокни. Во делот на обраќањето на колегата Јакимовски со одредени работи се согласувам. Во делот и на советите и оно што и министерот го спомна во делот на измените за отповикување, можност за отповикување на градоначалник преку референдум, дека треба да се дискутира и да се размисли за самиот предлог. Не се согласував со предходните измени за да се постават веде градоначалници. Иако да, не треба да се користат, односно да се трошат буџетски средства кои што се огромни во делот на реизбор на нови градоначалници, но треба да се земе предвид дека желбата на граѓаните не е таква. На избори граѓаните го даваат својот глас за тоа кој ќе ја води локалната самоуправа по своје убедување, а сега имаме можност да поставите, односно се поставиа градоначалници, иако ми се и дел пријатели, јас немам ништо против нив, туку против начинот на спроведување на процесот, да спротивно на желбата на граѓаните се постават веде градоначалници до истекот на мандатот. Јаме некој прашање се. Само уште да, слободно би ја замолил кратко, затоа што немам многу време. Немам време. Имате да додадете нешто? Да, една работа со која што се согласувам со Јакимовски е тоа дека треба да се зголемат ингеренциите на Министерството за локална самоуправа во делот на измените на ЗОРОДУТО, она е оној закон кој што ги уредува органите на државна управа, каде што Министерството за локална самоуправа во идниот период би требало да има можност за капитални инвестиции. Митерски порака на Фейсбук. Мислам дека Јорданов е почитуван градоначалник, а лично исто така мислам дека Перински е идеален кандидат за градоначалник на Скопје. Се. Ова што те фали сега ви прави проблеми, министре. Не. Вака се. Еднаш боревме за Јорданов за потенцијална кандидатура, како актуелна за Скопје и ова што се случува сега во моментот. Значи, јас сум секогаш на ставот што е можно повеќе потенцијални кандидати во трка за градоначалничко случај, тоа подобро затоа што ќе се издиференцира квалитет. Второ, никој нема можност да монополизира таков процес, вклучувајќи ме и мене. И трето, никој не сакам персонално да овако, никој. Што е можно повеќе потенцијални кандидати? Тоа е подобро, а до тоа што да си ја сработиме ние работата за која што зијаме плата.
Тоа ќе да се јански прашање, колку паркинг места има креирано во неговиот мандат, кратко да одговарате, и дали не чувство за обврска, за подобрување на состојбите за паркирање, дали не мисли дека е добро центарот на Скопје да се затвори за сообраќај, освен за градски транспорт и електромобили, по примерот на Лјубјана? Со што би се подобрила еколошката слика на центра? Ако земеме из екологија, зборуваме, ќе биде... На 1000 паркинг места се направени овие неколку години, со тоа што се подобрени условите за паркирање на одредени локации. За жал, во Капиштец не можеме да го реализираме планираното, односно продолжување на монтажната гаража и креирање на нови над 250 паркинг места. Поради недобивање согласност од градот Скопје, на три пати сме одбиени за таа намена, иако имавме предвидени буџетски средства, ставени програм во програмата, беа ставени во програмата и планирани буџетските средства. Во моментов сме во завршна фаза на идејно решение на нова општинска зграда. Со тоа и планираме, да конкурираме на следниот повик на владата. Во прва фаза, креирање на нови над 300 паркинг места, кои што ќе бидат на целата парцела на општинската, на целата општинска парцела, од Орце Николов до Илинденска, на две подземни нива. Ова за зони забранети за коли, за автомобили? Разговарање на неколку пати со сообраќајна полиција за можност на затварање на Дебар Мало. Првично за Боемска улица и можноста за затварање на цело Дебар Мало, но она што го имаме како резултат досега, дека треба да се поработи уште малку повеќе за да се изнајде начин да се реализира целата таа замисла. Јорданов има такви искуства со Ванчо Праке. Има и пофалби, има и критики, и меѓу прашањата е на тој начин затварате еден излез квалитетен од градот. Дали размислувате за нов таков излез? Да не го споменуваме фамозниот тунел под Горно Мало. Тоа се делат забелешките на ослободување на Ванчо Праке од сообраќај. Има и забелешки во поглед на цената. Дали не беше подобро да се стават гранитни плочки многу поскапо, но и многу по квалитетно ке беше? Забелешките се дека веднаш после пастрамалијарата се поправа, дали е стабилна подлогата, како биле наместени и така натаму. Да. Дефинитивно мораме да работиме сите заеднички на подобрување на сообраќајната култура. Не само преку казнени одредби, туку и со подигање на јавната свест. Затоа што некако сите имаме навики да ги паркираме своите возила на локацијата каде што имаме потреба да застанеме. Централните градски подрачја секаде во светот, во сите градови, се со строги пешачки зони. Јас, како потреба на граѓаните, досега сме нотирале дека централното градско подрачје во општина Штип мора да биде уредено со тоа што ќе се создаде пешачка зона, секако не за сметка на создавање на сообраќаен метеж и сообраќаен хаос. Затоа воведовме јавен градски превоз, затоа овозможивме повеќе паркинг места, затоа работиме на конзолни решенија на главните сообраќајници и проширување на коловозните ленти. Затоа веќе работиме на нови сообраќајни решенија, односно овозможување на двонасочен сообраќај на одредени улици со кои што ќе имаме побрз излез од централното градско подрачје, мислејќи овде на улицата Стојан Рибата. Што се однесува до изведбата на самото шеталиште, самото шеталиште, имајќи во предвид дека изградбата се случи во период кога се одржува традиционално манифестацијата Пастрамалијада, немавме технички прием на објектот и практично не беше завршена изградбата на оваа шеталиште, а манифестацијата Пастрамалијада се одржа на истата локација, така да не се работи на корекција, туку на продолжување на изведбата на самиот објект, она која што граѓаните ќе можат да го почувствуваат во следните неколку месеци, е тоа кое што го предвидуваме со самото шеталиште, со сите анимации и содржини кои што ќе ги има шеталиштето, така да нормално е, како што напоменав и предмалку, одредени одлуки да има позитивна критика, за одредени одлуки да има негативна, но најбитно од се е да се носат одлуки.
А сега Маквест, вечерва финале. Тенизија прочитав, не можеме да го вратиме сејат на Маквест од порано звезди, од поранешна Јгославија. Па, зашто толку песимистички? Може би регионален може да се направи, па од цел Балкан да се викнат. Да не зни како Сунчене скале и некои други фестивали. Да, изјавата е во насока на тоа, некако сите го комуницираат да го вратиме стариот сјај на Маквест. Ние живееме во ново време, во ера на глобализација, не можеме да го вратиме стариот сјај затоа што имаме нови потреби. Денешните генерации не сакаат да гледаат фестивалот пред 40 години. Тогашните околности не се комперираат со денешните околности. Тоа кое што го правиме моментално со Маквест е еден модерен фестивал со едни модерни композиции кои што допред известно време беше обструиран од централната власт. Ова го кажувам најодговорно затоа што не добивавме финансиски средства, односно добивавме ни понижувачки финансиски средства со намена да згасне единствениот фестивал на забавна мелодија во Македонија, затоа што Макфест не е на Штипјани, Макфест е на Македонија, затоа што е единствен фестивал. И ние имаме најповеќе обврска затоа што сме домакини. Имаме чест и привилегија да го организираме. Во таа насока, се тоа на која што го направивме во изминатите години без финансиска подршка од Министерството за култура, а се расфрлаа пар средства за ново компонирани фестивали кои што не се ниту близу до рангот на Макфест, го правевме сами како општина, не дозволувајќи да падне квалитетот, туку овозможувајќи да се промовираат композиции кои што се доста квалитетни. И меѓу другото морам да напоменам дека како најслушана композиција во изминатите фестивалски години е композиција која што стана регионален хит, а произлезе од Макфест. Оваа година Макфест има навистина нов сјај, кој што не само оние кои што се присутни во салата Ацо Шопов, туку и гледачите, слушателите на малите екрани можат да го забележат. Вративме голем број од музичките имиња на сцената на Макфест, но и мотивиравме доста млади талентирани музичари да се промовираат на Макфест, затоа што Макфест е расадник на музички имиња. И така ќе продолжи. Доволно. Платите во администрацијата, полека завршуваме на локално ниво, катастрофа. Не, биле, не баш најдобри, туку катастрофални. Освен на градоначалниците. Точно ли е? Платите, според мене, се... Во администрацијата? Да. Не се одвит. Много ниски. Ми се соочуваме со проблеми кадровски во делот на... Нема интерес за работување во... Квалитетни вработени, тоа ми беше следното. Во делот на потребите кои што ги имаме во сектор урбанизам, поради тоа што сега имаме поголем прилив по прекинување на неколку годишниот мораториум кој што беше во минатото, имаме поголем прилив на барање за одобрение за градба, се соочуваме да не можеме да најдеме соодветни кадри кои што би прифателе за таа месечна плата. Имате ли пари во буџетите да покачите плати? Јас како општина, откога сум дојден како градоначалник, покрај К15, секоја година во нашите вработени имаат и 13-та плата. Платите дефинитивно мораме да ги врземе со продуктивност. Одговорно тврдам дека покачувањето на минималната и просечната плата ја намали продуктивноста во администрацијата. Ова го одговорно тврдам дека мора да се направат законски измени со кои што ќе се плаќа поучинок, вклучувајќи ги градоначалниците. И градоначалниците? Апсолутно го зборувам ова, затоа што не можете вие да плаќате нешто. Не врз основа на продуктивност, туку врз основа на нешто кое што законски го следува, работно време. Работното време е 8 часа, на тој може во тие 8 часа ништо да не сработи. И тоа го имаме. А висината на платата е обратно пропорционална од продуктивноста. Покачувањето на минималната и просечната плата ја намали продуктивноста во администрацијата. Затоа што поголем дел од вработените влегуваат да не работат. Влегуваат во државна администрација колку да бидат сигурни дека ќе имаат основни приходи. Има начин, треба да се поработи во тој дел, по да се гледа и учинокот и кој колку сработил во текот и на работната недела, но и во текот на месецот, поради тоа што секоја општина и секоја институција се соочува со кадар кој што искрено работи и превзема одговорности и сработува многу повеќе од делот 20-30% кој што буквално не работат ништо. Се согласувам во целост со
двецата колеги, но исто така во голема мера продуктивноста на вработените зависи од менаџирањето. Примерот на првиот човек, дали во општина или во министерство, го дава примерот за сите останати. Значи, според мене, мислам дека и тука имаме голема разлика помеѓу одредени институции со одредени институции. Значи, персоналниот пристап и пример, мислам дека е... Мене оваа тема се... ми лежи искрено, поради тоа што и тоа ми и магистерската дизертација правев и подлабински истражување приватен државен сектор и колку вработените инвестираат во самите себе во приватниот и државниот сектор и резултатите се поразително. А треба и вие да ги праќате на обука? Да... Имаме редовни обуки, баш сега следната недела имаме одредена обука за вработените. Има интерес? Нема или сакат некат, ма, мора да. Тривијален момент има со овие проекти сега од првата транш. Незирио терци ми, изгубени во превод, односно во интернет техниката. Мејлот не му стигнал, не сте го подсетиле, не сте му кажале. Ајде, да нема да напушти, нема да напушти. Зел само, ајде, сте му такселе, втората транша ќе добиеш. Ајде да видиме многу конкретни и прецизни, може? Така, еве ти го писмото пратено од терци. Датата ја гледаш? Да. 14-ти пишува. Так. Рокот на завршување на понуди кога беше? 12-ти? Па дорсти, може не, да не подсетите. Значи, да јас кога дојдам на интервју, дојдам спремен. Сакам да бидеме прецизни и концизни. Ние од ТРЦ добивме мејл од приватно лице. Да речеме, Златко Перински, Јаху, овако. Со документ во Атач, кој што е не подпишан од Обштината. Се јавивме во Обштината, замоливме да ја прата документацијата како што треба да се одвесува согласно попис, согласно повико. Ние пратија документацијата два дена после истек на рокот. Каде се тука? Па имаме политик? Добро, доволно. Кој ги оценуваше апликациите? Зошто ја направивте автоматизам или, еве, надворешни оценувачи, странци, неутрални да се вклучат? Вака, секојаш ќе остане сомнежа дека парите од овој кредит, ако соодносот на градоначалниците беше во корист на СДСМ, како на предходните избори, ќе се употребеа за други цели и намени, а не за локалната самоуправа. Добро, и овде има субјективизам. Ние работевме и исклучиво евалуираа комисиите во рамки на 6 ресорни министерства. Затоа што така е утврдено во законот. Законот за извршување на буџет стои дека секое ресорно министерство евалуира во рамки на својот ресор. И на предлог на ресорното министерство се усвојува на владина седница. А тоа дали има фаворизирање или приоритизирање на локални самоуправи, дефиниравме дека нема, заради тоа што само 4 од 81 општина добија средства. И дополнително, како влада, за уште повеќе да се искористат средствата, на последната владина седница, рокот за докомплетирање на документацијата го продолживме и трае до 15 ноември. Значи, они општини на кои што им фалеле некоја, може би, одобренија или некоја техничко документче во рамки на проектната документација која што ја доставиле до ресорните министерства на евалуација, може да ја докомплетираат до 15 ноември. Ова го правиме се со цел за да опфатиме што е можно повеќе општини и проекти. И да опфатат првиот повик. Апсолутно да. Последно прашање се однесува на првиот повик. За Перински, како министер, дали ќе успеете да го реализирате проектот за изградба на викенд наслова во Лазарополе? Ова не, веројатно некој што не знае. Поставувам од некој земјак мој. Да го реализираме проектот викенд наслова во Лазарополе. Јас лично сум изричито против тој проект и морам да потенцирам дека инвестициите во рамките на општините не е во надлежност на Министерството за локална самоуправа, но додека функционирам и додека имам сила да се борам, ќе се борам против реализација на овој проект заради тоа што Лазарополе е убаво, заради тоа што има ливади. Кога Лазарополе ќе нема ливади, какви што има сега, ако има викенд населби, Лазарополе нема да биде Лазарополе. Ова беше се Златко Перински, министр за локална самоуправа, Горан Грасиновски, градоначалник на Центар, и Иван Јорданов, градоначалник на Штип. Го слушнам те и градоначалникот на Карпош, Стефчо Јакимовски. Благодарам за вниманието, пријатно и до слушање до наредната забота во истото време. Емисија за вашата вистина. Стадион.
сега е лесно. Заборави на рата. Фиксирай со плата. Потрошувачки кредит до 300.000 денари. Отплата от 3 до 24 рати. Едноставна и брза процедура. Само со лична карта. Пари за секого. Флекс кредит. Во потрага сте по повеќе можности за финансирање. Од сега, се што сакате, брзо, едноставно, со минимално вложување на собствени средства и со флексибилна исплата. Стопанска лизинг. За повеќе можности. Пешачки примин е дел од површината на коловозот наменет за примин на пешаци. И јас, и ти, сите сме пешаци. РСБСП, Факултет за безбедност и МВР со апел. Безбедноста на прво место. Голем базар во Sport Vision Outlet на улица Перонаков во Годи Retail Park. Ексклузивни цени на посебно избрани производи. Патики со цени почнувајќи од 390 динари, дуксери од 790 и јакни од 1490 динари, а во аутлет продавницата дополнителни 15% попуст на веќе намалените цени до 60%. Ве очекуваме од 25 до 30 октомври на базар со супер ниски цени. Емисијата Стадион можете да ја гледате и на телевизиите. ВИС во недела од 17.30, ТВ КТВ во недела од 16 часов, ТВМ понеделник 13 часов, ТВ Плюс во недела во 11, ТВ Протел во понеделник во 15, Канал 8 во недела од 11.40 и Лобби во сабота од 19.30. Гледајте Стадион!